back. I knew I'd make a strike player out of you yet. How about this time I tell you how to use a board's terrain to your advantage? This one's got all the different terrains you can encounter in a game of Strike. Knowing when and how to use them can mean the difference between victory and defeat. Terrain mainly affects your machine's combat power. As you know, when fighting an opponent's machine, you compare its combat power to yours. The higher your machine's combat power, the more damage you can do. So finding the right terrain is an essential strategy for overpowering your opponent. Here, I'll show you. Grab that piece to your left and move to it. Now let's take a look at your machine's combat power. Combat power is the sum of a machine's attack power and the value of the terrain it's standing on. Since your machine is attacking, it's using its 2 points of attack power. It's also standing on forest terrain with a value of 1 point. Add those together, and your machine has 3 points of combat power. My machine is standing on grassland terrain with a value of 0 points. It's also not attacking, which means their attack points aren't in play. So my combat power is 0. This means your machine can do 3 points of damage. Go ahead and test it out. There you go. Now, choosing the right terrain doesn't just improve your offense. It can also help defend your machines from attack. Grab your other piece and place it in front of my second machine. Since your machine is attacking, it's using its 2 points of attack power. It's standing on grassland terrain. This terrain has a value of 0. This means your machine's combat power adds up to 2 points. My machine can't use their attack power since they're defending their position. But they have the higher ground. They're standing on forest terrain, which is worth 1 point. This means my combat power adds up to 1 point. Now, the front of my machine is colored blue. This means that the spot you're about to attack has armor protecting it, which means my machine gets an extra point, giving it a total of 2 combat power points. If we compare the combat power of both machines, you'll see that you won't be able to do any damage. Whenever you're unable to top an opponent's combat power, you can still choose to attack and break their machine's defenses instead. Go ahead, try it out and see what happens. Ha, see? When you break a machine's defenses, you can knock it backwards. Sure, both our machines will receive 1 point of damage, but knocking my machine off that terrain makes it more vulnerable to attacks. Not only that, if my machine had been blocked from moving backwards, it would have received an extra point of damage. And if my machine had been blocked by another one of my pieces, that machine would have received damage as well. That's why breaking a machine's defenses is a great way to deal damage to several pieces at once. Useful, right? Okay, now go ahead and end your turn. There's still one more thing I want to show. All right, as we've seen, the higher the terrain, the more it'll add to your machine's combat power. However, there are 2 other terrains that work a little differently. This is what we call a chasm. Only flying machines can be placed on those. But it'll take away 2 combat points if you do, so be wary. This is marsh terrain. Landing on it will take away 1 combat power point from most machines. It'll also keep your machine from moving for the rest of the turn. Here, let me show you. Grab that machine on your left. See? All you can do now is wait for your next turn to move again. Or you can overcharge your machine to get out of there. You can still attack any near... Well, I think that's enough yammering from me. Promise it'll all come in handy next time you play. Ja ova nego varam baš.
искрено поише сакам да никако да стигнам да го изиграм ова. Ова ми е онака. Ги избегавам како гјал крс што бега. Јокс поштовање. Сега викам додека дремам вака, додека спремен да поиграм малце од ова таквото, ама некако не ме влече ова, некако ми е така. Странно ми е ова. Чудно. Минатиот пат кога ја почнав малце сам, ама е некако не ми се играва кога имам толку квестови, толку работи за играње се ова ли да го играм борд геймов човеку. А уствари се купуваат по пат се купуваат такви што се фигурчиња ваму таму, како ние што беа во Collector's Edition што беа. Pop Culture, здраво и на тебе, Марио Звере. Кај си е, Марио, да се оправам, брат, и тераме. Чекај да видим ова, баш ме интересира уште овој туторијал и тераме со играта. Birdman, поштовање и за тебе. Each one is worth a certain number of setup points, and you can spend up to Ништо не 10 разбирам. assembling your army. Knowing what each machine brings to the game and building an army that matches your strategy is the key to becoming a machine strike master. When assembling your army, there are a few things to keep in mind. First and foremost, you can never have more than 4 of the same machine on the board at the same time. With that in mind, most players would choose machines based on how far they can move or how much attack power they have. But a real strike player will be looking at a machine's type and skills. Let's take a quick look, shall we? Pick up that machine on your left. Чекај бе, ти сега, драпаш глупости. Чекај да идам, ова ме интересира. Како да го како да се зголеми, знае ли некој чатот во OBS-от внатре што е? Оне што ти го дава кога стримаш. На Twitch може да си го собереш сам да си го зголемиш, ама кога ти го дава на YouTube, да, ситно е онака, ситно како орис. Не. Не е со alt, не е со ништо не е. Ај, whatever. Нема веќе, ќе го решам друг пат. Добро, дечки. Здраво на тие што сте тука. Минатиот пат стигнавме до едно место кое што бега бе, ти ајде доста. Како се искаче бе? О, шит. Ова мора да го доиграм сега. Forfeit, ете го бе. Ајде. Искачи. Минатиот пат стигнавме до едно место кај што беше како се викаше, го заборив, Слайдер. Дечкото кај што као наводно не пушти за да го најдеме Хефестус, али фората што е уствари, ја пошто речев дека ќе играм само квестови, сайд квестови уствари, ама малце душа мушка не издржа и изиграв и од мейн сторито малце поише. Значи, пропуштивте еден многу интересен дел кој што влеговме, ја најдовме Гаја, односно најдовме само едно парче од Гаја, затоа што тие што си се додатоците на Гаја, сите се избегале у моментот кога Хефестус преземал и сите се негде распрскани низ мапава. Испадна дека 4 најдовме, од кои што, еве ги, тука е, значи, тука е, кај се бе? Значи, тука е
Чекај да ги видам, ги пишеш ова. Значи, го имаме Етер, го имаме Посейдон во Вегас и го имаме Деметра. И уште една беше на која што уствари ни дозволи да можеме да ја кренеме Гаја на нивото. Значи, у моментов е така што Гаја е ребутирана и се наоѓа на оваа локација. Сега ќе ви покажам каде. На оваа локација. Ова е како една база во која што има еден куп работи. Тука, ќе одиме тука. Тука е дел од Гаја бутиран. Ни требаат што овие 3 дела за да можеме потоа заедно со незе да го собереме и Хефестус, кој што е есенцијален дел за да може да се реши овој проблем со земјаната топка, заради тоа што имаат уште само 4 месеци живот вака ако продолжи ова, зборам во однос на флора, во однос на фауна, заради тоа што секој од овие додатоци си има своја задача. Пример, Деметра се грижи за флората, фауната, Посейдон се движи за водата, рибите, реките. Хефестус се грижал за тоа машините да работат во полза на тоа да се решава да се решава и да помага да се оплодува почвата. Минерва, која што беше првата што ни даде аксес, уствари преку нези ја бутиравме Гаја, е сосем друг сегмент кој што помага на тоа да се ревитализира земјината топка, односно планетата Земја. И сега, мојабетот е следен, дека од тука треба да одиме да ги собереме сите делови. Прв дел мислам дека овој тука е едниот, односно не, овој тука е Посейдон, нагоре ова мислам дека е Етер, пошто е најблиску, и ова овдека на крајот мислам дека е негде Деметра, еве го. Така што идеме само мейн квестови, другото го оставаме за јас да се забавljам по дома. Пошто овој ни е најблиску, не, ова ни е најблиску, стори, кој е? Кој е овој? Овој е Посейдон. Ај Посейдон да одиме. Може така? Ајде. Иначе се појавија од друга планета луѓе и испадна дека најверојатно тие фаци кои што го пуштале сигналот за да се уништи земјата, се луѓе кои што живеат на некоја уџум планета која што летале со Аполо, некоја мисија, и не знам зошто сакаат да ја уништат планетата Земја у моментов. Као да ја уништат, односно не да уништат, да ја исчистат за да можат они повторно да се ја населат. Као така некој тој е муабетот. Иначе и они имаа клон од Елизабет, докторката, која што уствари ние сме незин клон, ало е незина, уставно кажано, керка, не е ни керка, него е клон баш. Веројатно ме свативте, така? Поздрав, Флеш. Значи, пробуjem да ви објаснам со 3 збора геймплей кој што се дешаваше 7 сата, така да затоа ми е малце тешко. Добро. Идеме ваму. Еј, the fuck? Не можеме да си ги апгрейдуваме ранчињата, не знаете колку време. Овие демек ме бараат мене? Па практично до мене помина овие. Дека е Дорчо. Ајде. Land out here is sick with blight too. But we'll be able to heal all of it. Once Gaia is strong enough to capture Hephaestus. Не. Ајмо. Не бе, на другата страна треба да идеме. Ова е територија на Танак, што значи дека... Зошто наваму одиме? А овдека е... Аха, добро, сори. А чекам, од се успад, гледам дека имаме и некој друг квест. Чекай да видиме тоа што е тоа тука. Виж се тркале. Ова е некоја игра 100% со тркање. Не ми се, тоа не ми се прави сега.
Ќе имаме време за тоа друг пат. По пут немаме некој квестови навака, така? Немаме. Добро, на пат сме. Види го. Го прати патот тоа, да. Како го врти. Види, каде отиде, бе, таму бе, не бе. Значи, толку ми фали тоа да можам да се истрчам без да контролирам. Не. Дечки, вие кои што сте тука, направете subscribe ако немате направено, лайк и шер на овој стрим, викнете други луѓе за да играме заедно. Онака, не знам како да ви објаснам колку епски моменти имаше у претходното. Дури ми беше криво што игра само, онака си викам, ова требаше со дечките да го играм заедно, бе. Сгазив нешто? Поздрав, Cyber Angel, и до тебе. Не пише горе колку сме далеко, бе? Испогазив. Еј, овдека имаме толнек, ќе го земеме по пут толнекот прво. Дали музикава е премногу гласна или мене ми се чини тоа? Кај беше толнекот? Доле уште. Го земавме тука ова. Нема тука огина. Имаме квешчиња, али не е битно. Ајде. Него толнекот. I should take a closer look. This looks like Horizion gear. What are they doing here? That doesn't look good. I should check it out. Ајде да видиме како да се спентраме. Мислам дека ќе треба да гледаме од негде додека. Харпуни. Аха, некој харпун ќе ми даде сега. Ми се свиѓа. Ајде да видиме. Чекај. Што е ова? Човек. Не знам, брато, колку процент имам стигнато во моментов, ама имаше две епштини, онакви дешавки што се десија. Претпоставам дека и вечерва и денеска вечерва ќе бидеме сведоци на нешто такво. Секогаш главните мисии се онака. Све друго што изиграв од страна, окей, е така, си трчкаш, си правиш, има некои диалози ваму таму, племињата нешто ги објаснува, ама у принцип главните дешавки се главната сторија, онака многу јако. Еве харпунот. Ќе му се закачиме, бе. Вие пробале да го легнат толнекот. Тоа е тоа.
Ќе најдеме сега начин, ќе најдеме волчерс, ми треба место од овие лешинариве тука. and try to repair it on the ground. Maybe Ми pretty, фалат but стрели онакви дечки да можат да менјам по 3 по 4 различни оружја, пошто изда балиста. Да го закачам, а? И? Кај да го пукнам? Чекај. sounds like trouble. And I know the others. They also must have set up other ballistas in the area. I just gotta find them. Еј! Ова е блобек. Есит. Од кај се појавија сега, чекај. There's probably other anchors set up in the area. I need to find them. Use them to take down that tall crane. Значи има други котви кои што ќе треба да го спуштат толнекот. Ајде да видиме кај има. Hello to you too! Еве еден. Па би требало да се на големите уствари. Another ballista. And it's got one of the weapons I need. I bet a ballista can help me fight these machines. Се што пукам? Ми кидна овој? Ми кидна? Ајде, фати се. Hook an anchor to the weak spots in its armor to weigh it down. Ќе го фатам. Ајде. Ништо. Го промашив, ама онака дебело. Мислам дека од дека десно гарант ќе има нешто исто. Ке ме шета сега лево-десно. Има тука некој? Нека горе? That weapon still has an anchor. Let's use it. Имате голо, а? Кој ме скинира од горе? Мора да ги шиснам дечки прво овие. These machines won't let up. Чека да видиме овој што имам од него да скрпам. Кој дел ми треба? Да, уствари горниот дел треба да му го собереме. Океј. Онака више многу каскам со оружје, многу каскам. Ми треба многу. Добре. Леле, ќе згинам. Кога е на малце енергија и му се намалува онаква енергијата, ако го маваш, тоаш не му правиш демидж. Мораш да го маваш со стрели. Добро вечер и до тебе, паци. Техник, фала ти брат на убавите зборови. Ово му го утепав, ама изгледа му го распукнав, тоа не ми го даде епикот. Тој дел. Чекај, еве го, чекај, тука сме додека го.
Со ова веројатно треба сега да му погодиме некој друг дел. Чека, едното го погодивме горе. Ете го, така е. One more should weigh it down enough. Тој доле левиот што беше, тоа треба да го... I need to hurry. Сега, например, додека му се намалува вако тако го малам со меле, не му прави демидж, додека не му отиде доле скроз. Ја пука и ова. Птицата ме му... Ај. Не можемо да здола да влезам. I'm out. Ајде бе, умри да. Нема, ако не ја обтегнам кој што треба овако да джабе. Ево, вие, например, тие задните делови им се битни многу. Ево, вие позади што се... Чекай, вака, ќе ја селектираме. Ќе им ја вземе оваквото, ќе ја селектираме за да ја гледаме што треба да тепаме. Розевиот дел ни дава... Беге бе. Се оваа отиде... Ето ти се... Розевиот дел, ако го успееме да го тргнеме пред да уништиме, ќе ни даде... Немам овако бе. Немам ни храна, немам ништо, човече. Чека, ова ќе им го искористам. Ми го скрши. Има уште една? Би требало ова сега да привлече птицава да се заглави на нејзе. Оно дека е бе? Се заглави? Така е. Ова било ептен функционално бе. Не знаев. Треба да се направам вакви. Да се соберам ја тука бобинки. Пошто не се ова е за чај, са ми да глупости. Ова се различен тип на птици. Волча ми треба епик. Сигурно. Ова го искористивме. Треба уште оно дека. Претпоставам дека кога ќе го закачам него ќе се соберат еден куп глупости и ќе сака да ме тепаат, така да ќе видиме. Another ballista, and it's got one of the anchors I need. Ова треба веројатно горе така, не у бутот. Тоа е тој сега. Sorry about this, big guy. Overrated толнек.
Аха, падна. Ај, не видовме како падна, бе! Ааа! These Не! look too difficult to climb. I'll have to find another way. Леле, не видовме како паѓа човеч. Добре, вие слушате како збори Алој, ја ептен малку. Не се отвори мапата или? И пике напред се. Мапа, ајде, отварај. Добро. Ништо посебно не беше ова. О, не е добро вака, чекај. Ајде видиме вака. Дека имаме за скенирање. Кога видов преска и од другите места, дека не го излутав мона кај тапачката. Тука имаме ситници за зимање. Камења. Кај беше бе тоа? Иначе имаше пач денеска за ова, дечки. Поправиле багови, мада мен искрено не ми се јавува ништо од баговите кои што ги прочитав во пач логот. Така да, стварно, не знам, не се жалам вече. За мене барем оди смутало. Само што се губам, тоа е друга работа. Ова ми требаше, бе. Get this from my stash when I need it. Така, тука. А, може да се ја зееме. Браво, бе. Добро. Тераме далje. Не е лошо да застанеме. Еј, немаме маунт сега. Шит. Брисел беш да се вратиме овдека за да се земе маунт. Маде гол. Левел сум 21, чека имам 5-ка, така да можам да си земам скил. Знаеш кој скил го бркав? Овој го бркам скил. Гледај каков е добар. 60 range damage, health recovery, weapon техник, значи ова е зборам за трето ниво, самиот двојка, самиот вак. А овој долниот не ми е толку јак. Иако сум го појачал, гледаш. Power shot има, range damage, ама нема regeneration, нема health back. Така да ова ќе го земам. 5 таленти
Ова ми е еквипнато. Еве го. Сега го имаме тоа со валорот. Дај бе му проклет телоглофорел. Живо пиле нема овдека. Овие мислам дека ми требаат за вако. Шо ме гледа? Не бе Бриселбек, горе. Овие се како конвој бе си одат. Јако. Ма не знам дали можем овие да ги заземам бе. Чекай да видиме. Shotgun will come in handy. Cannot override. Фала ти многу. Сега не можем ни одно дека да го земам. Шо има тука? Дека беа тие што поминавме покрај нив, така? Не ми треба тоа, не ми треба тоа. Ајде ги земам квестовите, чисто за да не ми се попат негде. Are you lost? Spark to steel. Aren't you a jewel in a junk heap? Excuse me? Hold the hammer? I know you. You're that Nora. The savior. My savior. Right in the nick of time. The name's Poor Guff Delsman. Ready in what time? Не е тоа што помисли дека рече така. What am I saving you from, exactly? Death and despair, my steel flame friend. See, this grand expedition here has had a minor setback. Not far from here, there's a secret tunnel. A passage of the old ones, lost and then found. Me and half the crew came through first. The other half was supposed to follow right after. But days later, only one man turned up, shivering like a frog in chill water. Only thing we got out of him was that death and darkness chased them as the tunnel collapsed. Died with his eyes wide, he did. I've been to the tunnel's eastern side. На моменти кога сакам да играм онакото мејн сторите и вакви работи кои треба да ги слушам, а сакам да ги слушам. Не е дека не ќе, ама ми прават анксиозност дека сакам побрзо да стигнам да го изиграм главното. The rest of the crew's already spooked. They're refusing to press on with the delve until they're assured a way out of here. You lost half your crew and you're worried about the delve. We gotta make their sacrifice worth something, Сакам ни твалето што неколку алатки за да можеме да дишеме под вода треба, ни треба алатка да можеме да тргаме едни како коприви што се на како плевел што се наоѓа на отвори во некои делови. И колку има. I'll see what I can do about the tunnel. Добра вечер, Коце. Поштовање до тебе. For the crew trapped here with you, not your delve. One and the same. That it? Over there? That it is. Oh, and while you're at it, would you mind keeping an eye out for my lockbox? The second crew was supposed to bring the rest of the supplies and belongings. I'd hate to lose it to the wilds. It was hand-carved. Има една многу интересна фракција на едно племе кое што се основата се врти околу песна, кои што работат така што цело време пеат, овие што им се машините си ги имаат крстено според скалата до ре ми. Ова е исто многу интересен момент, као румор се случаш. Има и тука липсинг, бе, браво. I can't shake the feeling we missed something. Oh well, must be my disappointment talking. Maybe you'll have better luck next time. И од овие вакви што се како румор, ствари излагаат некогаш работи кои што ќе ти текнат кога ќе доеш до таму. Now she's in the wilds, all alone. Forge knows all the things that could kill her out there. Someone ran off? Never got her name. Kept quiet. Couldn't tell if she was shy or scared. All I know is she didn't want anyone near her things. That's for sure. I was just curious is all. She didn't have to slug me.
Your glass jaw ain't the problem, lugnut. The girl is. All alone in the bush. And this is Tanakh territory. Дечки, направете subscribe, направете лайк и оставете коментар после ово видео што го гледате. Што да играме следно, кажете вие. Elden Ring гледам, излегува рецензии јаки. Тоа ќе биде многу дугачко и многу големо. Кој знае што ќе биде? Чекај, ајде да видиме дали има барем нешто да апгрейдираме. Дај поуч некој, поуч, ранче. Пуда ти се. Еј, можам. А не ми требава да го апгрейдам. Сакам да го апгрейдам. Не можам. Добрите работи ги немам. А зашто имам ставено сите можни стрели? Ова ми е уствари иста со ова, така? Sharpshoot bow. 46. Не, ова е појака, ама е спора. Ништо. Чекај, ова ми е тука сташот. Банката, што би се рекло. Бобинки се напунив. Да видиме кој се. Ми треба маунт. Не знам како да го најдам. Ајде овдека ќе стигнеме. Па тамо полека ќе тераме надоле. Промашив за 100. И тука нема ништо посебно. Ама гледам дека има кристал еден, барем тоа ќе земе. Кај идеме се? Ќе мора да ги заобиколиме овие и да стигнеме до овде. Па и не мора да ги заобиколиме, можеме да ги рокнеме устари овие, па што сами овој. Прво задното му го тргаме. Ако дозволи. Јас сум со грешна овако сум. Ај, не бил сам бе, имало желче така. Океј, моја грешка, се извинјавам. Мислам, качија тројца. И брзо оно. Видя како е желкава. Бегај, Гораше, бегај храбро као волк. Копијото ми е плаво, значи ми е... Ние, како се като напунето со енергија и можам да закачам сега некој непријател за да го станувам. Дај бе, Виолетово бе, дај Виолетово бе. Овие можеме да ги решим? Не можем. Овдека има лошија, така? Да бе. Нешто ќе направам сега. Сега ќе фрлам... Еј! Не бе, не мислев на тоа да сакав камчиња да земам бе. Да им фрлам ондека во ова. И после да им го запалам тоа таму буренцата. Еден. Штета. Овие му се... Горате, да, гледа се пукање.
го сакам Power Cells како гората. Јеботе, не мислев на тебе. Не. Не. Еве го, ајде. Рокај, дечко, рокај! Поштовање до тебе, Акиша. И другиот му го запалив, тоа е тоа. Леле. Штета што од овие роговите ни требаат, а роговите изгореа. This'll be my stash when I need it. That rebel's got some heavy gear. They must be in charge. Ей! Леле, со еден, што би рекол, син ми ме те one хитна. Ќе ме врати да ги тепам пак сега овие дебелите. Something nearby is sending that signal. Another outpost full of rebels. Time to find whoever's in charge and take them out. Е него дебелиот он дека, прво него ќе го решиме со вакво. She must be in the grass! Можем да направим на овој овакво. Чекај. А зошто ова го нападна него? Зашо овој не се... Еве го! Let's see if there's hostile tags on them too. These tags. Да му го земеме на овој Until I figure out what to do with them. овакото горе и можеме да му го искористиме за... Фак, ме удри. Дај го вамо. Кај е? Еве го. Има други? Нема више ништо. Океј, ова беше океј. Првиот пат беше за нигде. This outpost won't be causing any more trouble. Беше последниот. Што ми се појави, што викаш, Јокс? Ти се појавува на средината кога си скриен, кога не си, кога... Не се појавува окцето, ако мислиш на тоа. Maybe said enough. Што го имаше во претходните... Има нешто тука? Нема. Може да се качам горе. Сум имали харпун овдека? Добро. Розово! Маде голо. Нитрозони ништо. Чекај, фала ти ептен.
А киша. Добре, дечки, од прилика близко сме, не сме многу далеко. А чекај, го заземавме ова така зелена е, да, окей, сме. Значи сега го бараме subordinate. Како е превод на македонски subordinate? Додаток? Ова иначе Лас Вегас тука, дечки. Односно било Лас Вегас. Еј, шкорпија! Морам да се израдував како кој знае шо да сум видел во живот. Гуштер! Ова ми требаше за апгрейд. То, Горашчо, то! Уи! Кај сме? Волчер? Волчер, ова се све... Фак. The Last of Us, кецот или двојката? И за двете, обавезно да ја почнеш ако не си играл. Ако не си играл Кец, значи инстант, тоа е многу кратка игра и многу добра. Значи, онака ќе ја лапнеш како сарма од сабајле. А двојката е ремек дело, значи тоа е онака игриште. Мислам, тоа е таква приказна, дечки, такви детали и многу важно за таа игра е што језда беше на крајот на генерацијата таа на конзоли, али покаже дека и PlayStation 4 да знае да извади таква графика ако знаеш како да ја работиш. Мислам, ќе видите, ова е, мислам, нека мачја каша успоредба со на Horizon Zero Dawn, оваквото тревата, механиката, физиката и тепачките. Стварно. Дечки на... Еве го. Ова е некој да ние хотелите, Гран Престиж, како се викаат. Како се викао Мираж, хотелите, коцкарниците. Значи вика дека треба да име доле, а? Кој ја дае Last of Us не се прашува, мислам, онака уопште не... И како се тука? Data Corruption Minimum. А ова, како да влезем? Аха, еве. Копиенцето. Сега, трза тригерот на контролерот. Факе кецот одма после тоа двојката ги имаш и на попуст. Окца и други работи. Ми фалат малце појаки оружје и такви работи, некако не сум задоволен од таа гледна точка, дечки. Ич. Треба да влезам доле, а? Армор ми треба добри стрели малце. Тоа малце не внимавам, пошто играм така малце на брзинка, малце спидранерски, а не е спидранерски. Оставете го човекот нека изигра кецот прво, значи ако не си играл кецот немој да почнеш двојката. Значи немојте да му правите таков бед на човекот. Ондека има нешто. Campfire. Ке се скршам одека? Не. Јас имам отидено, дечки, да ви кажам право еднаш ку Лас Вегас. И не беше вака. Што би рекли оние, кажи ги, инфлуенсерки, наискрено не беше вака. Пошто ако не речеш наискрено, онда, значи, може не да лажеш. Каде? Каде вода? Е, ондека. Има луѓе, а?
Има две батиња горе. Ама има едно лутче плаво доле. Не, никако немој двојка да си почнал без кецот. Мислам, греоте. Мислам, немој никако. Чекај. Those are powerful weapons that can quickly burst off objects. Hold out to charge the weapon. А што, земав болтбастер? Ајде да видиме. Шок трипкастер, нема врска. Аха. Ми се свиѓа. Ајде да видиме како работи. Е за споро. Camping here. Некој кампирал дека. И некој последен се грижи, како што ја кажа дечки, за реките, морињата, водата општо, рибите, живиот свет во нејзе. За тоа е задолжен во целиот тој комплетен систем кој што го има Гаја. Знае некој како се влага овдека? Што е доле ова? Grapple point. Доле ова нешто, чекај. Мора некако да се влезе овдека се или горе. Чекај се да видим. Како да влеземе тука? Добро бе. Looks like there's something behind the tunnel. Ќе начека како се бањаат овие. I almost had him. I was so close. To drowning, maybe. Not to the embers. Morlin, it's over. Well, not for me, it's not. Then you're going to die. Alone. Because we're not sticking around to fish out the corpse. We're through. So the visionary's fate hung in the balance. Would he choose life or succumb to deadly delusion? Сите се буцкасти такви големки, набапкани, Hello. полуголи. So, Многу, there's an многу ancient добра city under мода the тераат у sand. целата игра. Таква е на линија ептен. Suddenly a Norris spear maiden appeared. Yeah, okay. Well, you're not typical Delvers. That's for sure. What's this? I call it a diving bubble. This is the Mark 1. The Mark 2 was better, but Еј, ќе ни дадат овие за гњурење сега. Air tube snagged. You went down in that. Yeah, I hardly expect a lay person to understand. Леле, сега тука ќе ни даде за дишење под вода. I'm sorry. May I remind you? You got Предпоставувам, stuck inside and nearly drowned. ќе ни ги дадат. Portable, though. Machine kneecap, maybe? Well, you'd need a filter. Ќе го направат сега она за дишење што е. The hose. И најверојатно последно ќе ни го даде тоа. Air capsule, hammer, А за оние што се, што ви кажав, тие што се како со шума, со гранки, со плевел, веројатно ќе ни го даде тоа од Деметра, пошто она е за флората и фауната. Moreland. Not a stranger anymore. You're a damn fool. Come on. I got the original schematics over here. Ајде. Oh, well, hold on. Just a couple of questions first. Fair enough. Partner? Partner? Како да има цициња, ово има спуштени. Шкрги ќе ми дадат, баш така, Марија. Who are It's you? so important Или down what? there that you'd risk your life. Well, Ајде бе, партнеру.
Moreland, I'm not interested in salvage, okay? Whatever you find below is yours. Well, all right. Then what if I told you we were delving for the most spectacular treasures ever scribed by man or maid? I'd say get to the point. No nonsense. I like it. Behold, an ember. Looks like a piece of junk. Well, now, yes, but with a proper spark. These Bomba. magnificent creations of the old ones paint mesmerizing pictures in the air, and the ruins below us are full of them. A feast for the eyes beyond description. This is my old Gramps promised me. Баш така, Јокс. Значи, има едно меме, So these кај што embers вика, project images? као демек седиш вака загледан, Paintings of light. после долго играње на игра што се свиѓа и ги гледаш онака кредитот како затвараат. Showed the most beautiful woman you've ever seen. Тоа е онака. Beckoning all to a buffet. Не знам, мене многу често ми се случува со големи игри, дечки, претпоставам вас, и го посакувам тоа да му се случи на секој човек што игра онака со кеф. Кој ќе застане кој ќе заврши да седне и да застане малку онака да земе воздух. What happened to it? Да го свари тоа што го изиграл. They die out. I cried the day that this one's light faltered. There are many more Техник. below. Ја не знам, ама пијан не ми се играат игри него. Не можам да ги доживеам кој што треба. Да, да ние глупостине Dota, LoL, Fortnite би играл, How ама did your grandfather такви механички, ама discover вако these кој што embers? треба да се внесеш у филм, мислам дека немам логика зашто би 40 играл. odd years ago. Мислам he по was one of некако the first to психотропно lead a дејство. delving party into the west. He discovered the ancient city around us, plumbed the depths of this very structure. He found the hollow underneath and the glowing embers all about. Треба да се земал дека некако да се As ставам many as he ноза се could and brought потпрем them доле. home. He always wanted to come back and get more, but, well, he never scraped up the shards. What he really wanted to do was use the embers to put on a show, one unlike the world has ever seen. Ова е уствари Sounds like као quite a Перо guy. Камиказа, ивент He менеджер. was a true delver Сака да направи and a true showman. хепенинг, концерт. But I will do him proud. I will gather the embers and put on a spectacle that would have amazed even him. With your help. Не се уморам, Александар, мене ако ме прашуваш. Мислам, ако е доцна, да, иначе преку ден So what exactly не можам да happened гемам со down there? сати. It was a delve like no other. A chance to follow my old Gramps' footsteps. Beneath this structure. Мултиплеер игрици се enormous викам, значи кој ќе се hollow, поднапиеш малце можеш да ги играш пошто знаеш имаш репетитивно. Си зага elevator Уил се станал си играл, ама ова друг ще го Quite a доживам, ова го contraption, доживам како actually, and one not time so experience. easy. Сега ќе се деси и толку, Again. више нема. Крај, енде. happened? Нема пак да се враќам назад. At the bottom. Нема пак да го слушам муабетов, нема пак да го Beheld осеќам the ова. treasure my Gramps first discovered. Painted images in the А у air принцип, ако ме of прашувате every мене, description. се е за чувството, се е за искуството, за експириенсот што се добива тука. Games, and promises of Сите овие jackpots. чувства кои што ги дава една I don't know игра, what that is, but it's gotta be мене ми good. се уникатни и друг пат не се повторуваат истите на различен начин. Да, ама не се истите чувства и тоа е тоа што затоа ги сакам овие игри. Nautical. Затоа сакам добри карактери, затоа сакам добри приказни. Fish. It's like a strange underwater Забавата е dream. различна во секој игра, да, ама ова е друг тип на Poseidon's поддлабоки размислувања кои што ги прават овие работи. Ова е како добар филм што се свиѓа и го гледаш Suddenly there's со this денови terrible трае филмот, знаеш. rushing Тоа е sound, многу and then добро чувство. An explosion of water erupted from the floor. Ајде да го So изслушаме water овој. just shot up from the floor and filled the place up? It was a raging flood unlike anything I've seen. We ran like forge fire and barely made it up the elevator as a wave just crashed beneath us. Shaken, not Посейдонче. stirred. I built the diving bubbles. Shaken part but one, not stirred. part two. Како Джеймс Бонд ќе нарачува Tried to send Мартини. each, but Shaken, I not nearly stirred. drowned both times. Abaddon's beside himself. He thinks I'm insane. But I can't give up now. I've come too far. And the embers are just barely within my reach. Well, maybe I can help. Yeah. Maybe you can.
guys don't seem Александар, like average delvers. абе немам нешто многу really носталгија за играње. Ме фаќа носталгија кога ќе ја видам играта онака. Like, Ама има толку многу нови игри да треба да се изиграеш, да не ми се враќа назад. Значи, имам дома ретро машини направено, можеби од секој имам позади ретро конзоли функционални со игри со све, ама не седам да играм пошто едноставно времето кога што го играм би го играл ова. Мислам, гледате го што прави ова. Гледате како време има посветено секој карактер има различен дух. lines? He handles the money, which amounts to about the same thing. God of War е одлична, значи нема муабет. Јас сум тазе фан на God of War, ги изиграв 4-те во рок од 4 месеца отприлика. Почнувајќи од ги играв на првите две ги играв на PlayStation Vita, тројката изиграв ремастер на четврка и четврката после тоа си дојде. Четврката два пати ја фаќав до душа. Не можев од прва некако не ме завлече. Мислам не ме завлече. Добро беше, ама ситуацијата дома не ми беше таква, малце погужва беше. After not, sounds too deep to hold my breath. Hence, our new invention. Ајмо. I'd better get after those parts. There's a fully intact compressed air capsule in the Mark II, but like I said, it's stuck in the shaft. If you made it back up alive, I should be able to swim down that far. All right. As for the other parts, Stemmer scouted a herd due south of here that should have what we need. Одим, ајде. I'm on it. Great. I'll come back when you get the gear. Good hunting. Фала многу. Значи имаме еден елемент што е доле во дупката. И што е тука? Асташот ми, добро. И имаме некои елементи што се надвор. Овој може да купиме нешто? Probably get a guest list of 50. So we'd need at least 3 dozen kegs. Brown ale, maybe. No. Да, Јокс, уживањето во мултиплеер е онака исто бесценето со другари, со такви работи, значи нема муабет тука. Тоа е само ти викам пак колку време имаш ти да се дозволиш и да може да се поклопиш со тие другари во исто време. Тоа е работата. Јас не можам секогаш да бидам reliable и да се договарам со другари. Затоа многу повеќе сакам сингл плеер игри. Nonsense behind and you come along and you spark your wet noodle idea. It's going to work. I've heard that before. Ајде. I'm always willing to engage it. О, да бе, стрела бе некој. Чекај. Ама не можам, немам делови. Имам многу пари да ви кажам. Ама outfits. Со тоа што го носам, каде е боле. Ама што ми фали? Ролбек циркулатор. Да си земам ранчиња за патување, да не останам негде голо босо. Сурсис. Овие да земам. Ма да скапи бе овие бе. So, how does someone like you end up working for someone like Moreland? I work with Moreland. We got 3 equal claims in this venture. Кога се... Ај, после да I спрем. saw one of his early shows. Да видиме, ме интересира да ме завлече приказната. It was just him and his inventions. Works of flame, lights, and shadows, all kinds of gizmos. Never seen the like. Аба, там многу се жалат, брат. But the man Баба Јода, многу се жалат од The Order, онака и сега некој пише на тоа Facebook групата, онака вика немајте да сте играли играта е за You нигде. get the idea. Without me to handle the finances, his dreams would be sunk. More sunk. Чекај, за Warcraft правиш муавет? Као класична Warcraft 3 Plenty of normal shows. to do Frozen without Throne. The salvage from this blasted place. And yet, you're here, in the middle of the desert. Види, таков тип на игри, значи тоа да, тоа е веќе друг момент. Например, StarCraft имам изиграно неколку пати, видиш. Сега ме подсети. 3 пати имам изиграно Brood до Brood War. This dream of Moreland's. Is going to get him killed. Let's say it doesn't. What happens after he gets the GTA salvage? ништо немам играно, е катастрофа.
Таман се ако Then we put on the излезе greatest за show the петка. world's ever seen. Па после тоа вечер. Колку игрички имам за играње, дечки. Само да сме здрави, да си работиме како што треба, да сме вредни, фамилијата, другарите и да имаме време навечер да си плескаме игрици. Тоа е многу важно. Ако другите сегменти во животот не се стабилни, ако другите работи не се исполнети, ако мањка некоја страна, никогаш нема да ве исполни, да ве фулфил, што викаат американците, играњето. Барем мене ми е така. Ако знам дека не е секој друг сегмент задоволен, ако не е кај мене во случајов бракот и децата, ако не е школото и образованието кој помлади, ако не е спорт инволвирано целата комбинација, ако не се пријателите доволно ангажирани и дружени, онда нема играњето нема никаква поента и смисла. Не треба да се осакати другиот дел. Morland's got the technical know-how, builds all manner of inventions, whirligigs of light and sound, cannons that shoot fire and showers of sparks, and Stemmer Keeps them enthralled. Tales of adventure. За рисувајќи треба да правиме мореци. Ми се кива, ама онака не ми доаѓа. Ми фали сонце сега да кренам глава. Me? Who do you think handles the financials for the whole blasted thing? Those two might have the sparks, but do you think they know their way around shards? No, they don't. Како си да сме. Значи, ово им е устари благајникот. So Morland was down in this ancient city, and The three of us went down below. you? I can delve too. Right. Добро беше. Then what happened? Акиша, супер беше на Дајте музика. Мислам дека сум уште у една или уште у две епизоди. Уште у една мислам дека сум на крај на последната епизода. Супер си поминав ептен. Многу забавно, иако беше усред корона, ама со PCR тестови, со све и свашта и окей беше. You go ask him. Ајмо одиме доле. I'll leave you alone. Do us a favor. Leave us all alone. Така Јокс, баш така. И онлайн игрите обично се кратки, знаеш, немаш тука да заиграш и да 4 сата да те држи. Доаѓаш, играш се, тепаш 2, 3, 5 рунди додека ти е интересно и после тоа шиваш. Океј, ајде да видиме сега. Значи едното е тука, едниот дел, а другиот дел е под нас овде. А не, овде е едниот дел, а другиот е под нас. Ајде. Има на него двојка и другото е кец. Значи кец има тука и двојка има тука на квестот. Ајмо. Што има доле? Да, фак, кај ќе стигнеме овдека? О, дечки, знаете ли како ќе се гине овдека? Што прави? Сигурно на вас се десило тоа. Добро. Got the compressed air capsule. Now, to get all the machine parts. Ајде. Што е другиот дел? Тука не е другиот дел. It's a Morland. The herd should be south of here. Кој да видов некој да скенираше горе птичурина? Now, how to get it down? Не, Гораст. Ми требаат ранчиња поголеми ми требаат за да можам да се распукам кој што треба. И стрели ми требаат да користат поише оружје, се носам одека пун пенис глупости да. Види што направи. Чекај се да видиме кај треба да идеме. Еј, дрон, чекајте. Дроновите ни даваат дата и информации и тие се топ за зимање. Треба да се обесиме на нив. Пошто ова лета горе, ево, тука негде треба. Чекај да видиме како му е маршрутот. Ке мора повисоко се качим или не?
А? Еј, климата, гледате. Браво. Значи, ќе мора изгледа тука да... Gotta bring the drone down to grab its data. Maybe if I jump onto it? Тука може или? Не, овој... Што е тоа таму, бе? Ова треба се глајда до таму од негде. Абе, сифу, ама... Everything's sticking. Ugh, damn this Hey. heat. Не можам да го фатам. Нека горе мора да се качам некако. Чекај. Да беше темно овдека ќе беше боле, да ви кажам. Пошто ми светеше убаво, све е жуто. Да ми има тука лут некој. Се напълни Stash this away for later. И да, кај се напика, бе. Уи, внатре. Најс, дека он уствари намерно ме донесе да се качам. Ајде по вие може да се качам, а? Да, бе. Се од тука неверојатно ќе можам да го... Не! Шит! Чекай да видиме точно како му е распоредот маршрутот на овој. Изгледа овдека, од оваа страна треба. Кај? Ајде. До кога ќе се гейма денес? Не, ја знам да ти кажам. Ќе играме додека е забавно. Ова можам да го зафатам сега таму, ама далеку сум. Не. Се врати? Еве го бе. Taking you with me. Оди доле, дечко, оди доле. Going down. Ајде. Одлично. Grab the drone's data. Добро, дрон модул. Кај сме да видиме на мапата? Налево. Ова овдека е пуно со лут. Пуно, човече. Човек да се заборави од собирање ствари. Али од шкорпии никад виш, никад доволно. Видиш зелено, ама. Еј! The Golden Goose, као кинески ресторан звучи. Кај сме? Овдека сме. Гуштерлаки. Гледаш, кога ќе ја оптегнам,
се отвара едно дополнително. Well, this is where Moreland said the herd would be. They must have moved on. Нишанот кој ќе го додржам до крај се отвара и тогаш е појак. Кај сме? На другата страна. Тука е негде, значи. Овде дека сега има нешто сигурно интересно. Овде дека ќе излезе од зло од се, некој е сигурно некој баце. Бакюшка. Gather the machine parts. Гуштер? Овие си иначе гуштериве прв пат ги гледам сега тука на мапа и затоа ми се толку интересни. Не е дека многу сакам да ги тепам. Ете го, розовко! Значи, овие ми се за поучес, за ранчиња, дечки, да знаете. Сега ли бе најдел дека има... Не време, човече. Без разлика. Пун ми е валорот. Стрели имам доволно. Ајде да видим. Ја тука не гледам ништо друго. Веројатно кога застанам од центарот овдека ќе се деси нешто. Нели? Не бе. Сепак не. Gather the machine parts. Gather the machine parts. Кој machine parts? Чекај да не треба нешто. Search for tracks. Аха! Не. Значи треба да пратиме до негде. There. The tracks should lead me to the herd. Еј! Никад дошто од гуштерска кожа. Да, ама... Тоа е пак човек каков тип на игри сака, знаеш. Пак е индивидуална работа тоа. Јас ти викам, јас сакам една добра игра, долга, отколку повеќе кратки, што би рекол Рамбо Амадеус, боре 4 топли пива, него една ладна. Леле. Дечки, знаете ли кога овие ќе ги... Па и временски услови се погодија. Абе, губи се да тие. Ево, воа ни треба... Не. Ајде да видиме кај ме... Ова ни треба. Овој... Но ова ни треба... Ова... Што збориш бе? Не знаев дека... Чак, валварче. Жик. Shit. Deal with them first. Што ти е? Got them all. Now where did the herd go? Штета, не ги земав клјовите. Чекај додека го имам, дај да им се пуштам додека го имам ова, дајте ги кај се.
Ништо ми се потроши. Имам уште еден гаргойл дека горе. Ке ме види овој глупјев. Кај сме уствари? Кај се наоѓаме ние? Да, се дешава Хазазел. Да падне ФПС-то. Што е ова кенгурот? Да. Use purge water against it. Така оддалеку, буљашкото. Е, па стрелец сум се, шо ти правам? Не виде? Чекам малку да видам овој на што му е тоа одоздола. На фајер бе, Гораз бе, па погоди го бе кој што треба со оган да ти се. Кукензус? Не може да го пукнем низ. Looks like the point's caught between those sand spirals. It's our advantage. Нема гориво, кај. Резервоарот му го зезнав. Одоздола има канистер. Тие да му ги погодам, знаете ли каква експлозија ќе се деси? Сите треба да ги утепам или само ова? One synthetic membrane. Better check the other machines. Барам Might have сите, a а? recap I can use. Шит, чекај да ги селектирам тогаш. Печурина, чурина, кенгур. Што има ке птичуринава битно за симење? I don't think I can override you. Unless there are more cauldrons out there. Овие имаа позади Овие од позади имаат, чекај се. Што беа овие вака? Битен дел ми е овие јајцата од страната, а на шок е ова нерезистентно, да. Кенгуров. Кенгуров, што ми требаше од него? Позади овие... Да. Purge water, не знам што е тоа purge water. Уште го немам тоа. Немам со струја, ништо. Чекај да ставам кај ме стрелата за струја. Не ова, не. Немам стрела за струја, бе? Немам стрела за струја, имам само ова. Бомбарчева. Деле, како ми се натрти овој, за да му го соверам ова. Дојди. Не е тоа.
Тоа ми треба. Тие ми треба, дај ми ги, тоа. Сега рики. Тоа е тоа. Тие ми се битните, еве го епик, односно легендари, браво. Дај ми уште едно треба да има тука. Одлично. Ла, какви има апгрейди за ова. Should have all the parts to build this thing now. Го имаме, така. И вртогов из мене помина, браво. Ете го. Значи, кога ќе се отвори нишано 2X, тоа е топ. Ај! Тоа е. Кај е тоа? Жолтото? Не го. Не е жолтото. Добро. Послабо вакво е, кажи го, ајтем вредноста, вајде. Штета. Мисля дека поише вреди. I'll see my stash later. Ајде, одиме назад. Така, назад идеме? Така, назад идеме. Прасенца нема, гуштер има одека, тоа ќе плескаме. Иначе во споредба кецот и ова види, ја пак ќе кажам, значи мене ми се прави филм, па што приказната ми е феноменална и затоа и многу ги сакам овие игри. Така да, ако сте по причи, и кецот и ова се онака мастерписови. Мислам, ова ви кажам само неколку што имав до сега видено што се дешава, онака стварно е motherfucker причата. Ова е некој пазл овде како што гледам, гледате? И? Мислев ќе го срушува, кој знаш ќе ме напри. Ништо, само го влече. Кај фати бе баш Нокиов дека ништо не се гледа тоа, дење не се гледаше, па сега како на времето кај америчка амбасада кога поминувавме кај коцкарите, кога се плашевме дали некој ќе не силува или ќе не прободе. Ајде, после дојчот сега, леле, сако ќе ни дадат дечки, ајде за дишење под вода. Еве бенч. Дај ми те молам, дај ми. What can I do for you, partner? I've got the parts. I've got everything I need to build the Incredible Diving mask. I think diving mask is enough. I won't quibble. The workbench is all yours. Ајде. Special gear. Еве го. Дечки, епски момент. Pouches, 2. Зашто? Tool pouch? И? Precision arrows, добро, може. Стрели у секоја варијанта ми требаат. Не, овакви ми требаат поише. И колку ми троши ова. Немам више. Амо. Не сум сигурен дали крафтење, пошто има као талент дека кога крафтам на крафтинг тейбл ми дава поише работи во однос на работите што ги користам, значи поише штеди. А дали се случува тоа и вака кога крафтам, не знам.
Outfit upgrades, немам ништо тука. Weapon upgrades, немам добри weapons за да ги апгрейдувам, така да. Frost Hunter bow е послаба. Whoa. There's a marvel. If it works, you'll let me try it? I want to get down there and get those embers. Assuming I don't drown. So what are you really looking for down there? Посейдонче. It's hard to explain. Something that caused a malfunction in the apparatus that controls the old city. I think Како it started боенка е богом. Јокс, ти од кај си, Oh, we брат? started Од кој дел на Македонија? Sprung a trap. I don't know how we were detected. Like I said, the dancing lights around us changed, turned to sea life. There was this flash of red, and the roar of water surging in. Wait, a flash of red? Многу интересно дека сега треба да го молиме Посейдон, From a AI, spot робот, near the grate on the да ни floor се where the придружи. water burst through. А It's тука like најверојатно дошол и Хейдис, кој што е црвен. Or a warning. Thanks. That might help. Ајме. I hope it does. And good luck down there. Иначе механиката тоа дека има стаж кој што ти цело време си праќаш таму без разлика кај си и после може да си ги земеш работите е невидено олеснување у целава игра. Значи невидено. Пошто порано чуваш, правиш, не знаеш, имаш, немаш, не бе братче, вака си доаѓаш, си зимаш тука и чао пријатно. Кактус. Ајмо. Него мене ме интересира горе дали можем да се кача. Не можем. Ајде. So far, so good. Дечки, Great down here. колку јако. Овдека, да ви кажам само, има едно место кај што не можев да стигнам и тоа е овдека и сега веќе ги имам маската. Diving mask seems to be holding up. I've never been able to swim this deep before. Што е ова? Корали се на врска, значи. Ова е. It started right here, more than 30 years ago. Back when this casino was still called the Temple. One big bet turned my fate around. But now, fate's dealt its cruelest hand ever. To Казино everyone. темпо. I have to turn the lights out one final time. And the waters of my adopted home will at last run dry. Well, if a dream has to die, at least I can say goodbye first. Ја сеќате атмосферата која што ни ја даваат тука What сега. did he do here? Тепачка, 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 одеднаш сега мирно музика. Идила. Nautical lights. Must be Poseidon's doing. Што треба да правиме тука? Знае некој надоле да идеме? That looks like a way out. Poseidon's down here, somewhere. Gotta find where it's hiding. Не баре човек, бараме уствари, бараме хардиск. Ствари бараме хардиск. Тука нема никаков знак, така? Джип што имало награда, што давале. Што джип е ова? Некој од тие америчките што се. Чероки. Упа, Machine. There's no way I can fight that thing underwater. Не си. I'll have to be careful.
Локнес. Многу јако дека AI-то што се бави со This place is massive. со вода, All of it's encased in a dome. отишло у пустиња, у Невада. Јас се скенирам вака за да видам што се дешава, пошто се имам впечаток дека ќе пропуштам нешто од тука. Door on the other side. And it's for beside me here. The machine is on me. Deal with it first. The insect you saw that like it is formed. Не можам да пукам јас ово. Find the red light. Чекај сега ово. Ова не можеме да пукаме. Или не можеме да пукаме, што зборам глупост. Кај? Има струја која што не бутка назад и ја 20 се движиме сега. I won't make it to the door before the machine spots me. Се заглавив. Треба да најдеме начин како да го тргнеме животинчево. Има работи што ми требаат од ова? Не, има. Позади опашката. Ама џабе шо. Да излеземе негде надвор да го тепаме ова треба, а? Навак имаше гледам пинг некој. Fuck. Hiding spots вајда овие. Имам два. Крокодил Данди. Ми фали тоа окцето што ми кажуеше дали се гледам или не се гледам. Стварно. Имам додж. Taking that part should stop one of its attacks. Што треба да направам? Не разбирам кај треба да додам сега. Find the red light. What the fuck is the red light? Само да не ме изведат овие. Red light? Пола е red light, човече. И какава статуа. Треба таму да влеземе, ама како? Одека струјата не турка, значи дефинитивно не е тука. Не. Дефинитивно не е навака. Не. На другата страна е. На другата страна е, само што треба да најдеме сега, не разбирам.
Ефело, кул. Лас Вегас. Све што не сакаш да видиш. Овие лутовите што ги оставаат, веројатно ме насочуваат и натака, така да ќе одам да ги пратам нив. Нема друга причина зашто се тука. Чекај, што беше тоа? Триаголникот црвен, не го она. Каде е, бе? Од другата страна треба да идеме, дечки. Еј! Го удрив да. Има еден триаголник доле, ако го гледате. Кој ќе направам? А, не бе, тоа е... Тоа се уствари триаголниците ми се мобовите. Smoke bombs. Македонија, ама шо Македонија? Тука треба да се влезе некако. Од горе евентуално ако може да се влезе. Значи од доле. Еј. Па стигнавме до крајот, бе, дечки. Направивме диверзија. Еве сме, тука сме. Земи го, беде. Не ми дава да го лутам. Тука сме. Не, затворена е вратата. Heavy shield blaster seal integrity maintained. Ова е нешто, дечки, кое што нема врска со ова сега тука. Не знам кај да одам. Кај си, човек? Кај да одам? Во ова доле има нешто, во ова кулава, куполава, што да е. Ама ја не гледам како се влага таму.
Изгледа од доле. Кога ќе се отвори онаа црвената врата ќе можам да влезам, сигурно е тоа. Само да видиме што да правиме со како да го поминеме овој дол. Чека да видиме што ми кажува во квестот, пошто не е добро. Equipped, find red, diving mask, alloy plants into possession sword, the flow of the ruins of the race, последен бред. Не контам што треба да направам. Дайте помагајте бе. Да бе, Јокс ми текна сега. Така е. Ancient supply box, ама тоа нема врска. Да не треба оваа зграда да влеземе. Хеј. Овако од Bloodborne да излезем, човече. Тука не се влага. Dead end. Мене мапата ме носи на кај ова чудовиштенцево. И сега црвена соба да не треба вдека, ама мислам дека од таму дојдов јас. Не, тоа нема врска. Тука има скриено нешто. Ама не е тоа што ми треба. Е шокирно. Прво да си земе. I can get it from my stash later. Океј, ајмо да видиме што има тука. Ќе отклучи вратата? Alert. Critical flooding detected. Automatic drainage controls offline. To execute an emergency purge, manual reset of primary and secondary pump nodes is required. Ќе го исушиме ова? The purge can then be triggered at the Лайк pump веќе. vending station. Дечки, направете сабскрайб и лайк на видео, многу ќе ми значи, сабскрайбирате се на мојот канал, на овој канал ќе играме поише игри. According to the map, there should be an access point for the first node south of here. Ми е тивка ова. Добро. Значи ова све треба да го исушиме и да почнеме со плескање на овие чудовештенца што се тука. Значи имавме два крокодили или два мислам дека крокодили беа. Сега ќе бидат сигурно поагресивни направени, за да може, нели? Каде е бе access point-от? There must be a whole network of these tunnels down here. Јако. For an entire city. Ова се фовите биле на времето тука? Или не?
Си ставаат лутчет, ама за да те наведе кај треба да идеш, кој ќе го видиш него. I can't reach the ledge from here. Oh, there's something I can climb to get out. Како да излеземе се? Како да излеземе од ова? Не можеме да излеземе од ова? Доле има нешто? Има уште доле, а? Ама ништо не пријава. Ајде, мисли, мисли! Види се пентари на кровови, на планини, на врвови, по снег, по све, не може од ова да излезе се. Дај, не ме зезе, човече. Он ми рече нема да може да излезам, ама што му значеше тоа? Скали има овдека. Скали, како да стигнем до скалите? Ајде да видим. Тука некако. Кај го имаат... Еве, тука имаше... Преска го видов овој тука забот, ама не бев сигурен дали има нешто. Нормално, нема ништо. Горе. Исто така нема ништо. Заб некој плакар кој знае што го дава тука. Не. Дупка? Този дупка не е дупка. Таму не. Вратата не. Од горе дојдовме. Нема врска. Овие се скалите што ги гледав преска? Не се тие скалите. Филтер вода, што е ова? На истото ниво е ова, значи треба таму да стигнеме некако. Скали бе некои дечки, гледате? А, чекай бе, тука доле. Еве бе, тука си има нешто. Тука сме. Паметен гейм дизајн. Односно левел дизајн. Така, иначе има едни кристали на вратите, овие вакви, кои што можеме да ги користиме сега откако Silence ни направи комбинација на копјето за да можеме да ги уништуваме. Претходно не можеме. Љутче. Ја па прво светлото си го изгасив. Ова би требало водата да ја намали, така? One node down. Better swim back up and find the access point for the second node. Што отворил? Како е лесно пливање, дечки, како... Каде? Од другата страна? Не. Тамо е. Животинчи има некакви?
Едното е тука. Horizion is not gonna do much. Волку високо нема да ме види, така? Нема. Кај е следната дупка? Ај! Another Yeah, no. access point. Should get me to the second ramp. Ајде, бегај да. Мрш. Не. Добро. Многу добро. Не знам за вас, ама мене многу ми прави ова филм. Скрос ме внесува. Дори гледам лево десно со главата. Дори не ми се ни збори од тоа колку ми е јако ова. Activate. Добро, ова не е втората точка, која што треба нешто да направи. Односно, треба да го исцедиме ова тука, да се испразни све. Cannot catch a break from this heat. Just More shut of down it. the secondary node. No more water for the fountains. No more shows. No one left to appreciate them anyway. I'll never forget the city's grand reopening. The fountains had been bone dry for years. No one believed they'd ever return. So, as the first bloom arced up in the dome, the music swelling, my heart soared right along with it. The city gave me a second chance once. Now it had one too. The domes, the daughter. She was responsible for all. Okay, let's see if that helped. Ајмо. Отварај. Шо треба? Okay, I've taken care of both nodes. Now I just need to activate the emergency purge at the Се main назад се station. вртиме треба, така? Зашо паднав тука? Што значи шо? Така, значи, устари, ова сега кога ќе се крене, ќе се испразни тука. Јасно ми е. According to the map, the maintenance stations should be at the south end of the dome. Чекај, ти ме... Not that I'm doing a lot of damage. Ајде, губи се од тука. Еј! Се збунив, ме фати паника, сакав надоле. Што правам, Гораст? Што ти е, човеку? Се усрав, онака. Кој е копче нагоре, кој е копче надоле? И се што прави тука овој? Сега тука ли се мота цело време? Да? Other than tracking me. Да. Спад да се влеземе тука, нешто да се земе. Часовниче. Ајде. Одиме сега да го активираме панелот. Тој го најдовме преска, така беше?
red light in that tower. Just like at the console I found earlier. That might be the maintenance station. И како да влезам таму? How to get in? Looks like part of this building collapsed. There might be a way. Така да, овдека беше изгасено ова. Okay, let's see. А, сега отворено. Причина никој не знае. I think I'm in the maintenance station now. I just gotta find a console to activate the emergency. Како и purge. тука во ова казино имало исти изглед како во базите на Алој, тоа ми е малце чудно. Зашо вака да изгледаат? Тука треба да има обични влезови и излези, а некако воена база да е казиново. Ова след кањева, како да се сликам за матура цело време. Чекай се да видиме кај можеме, што можеме да правиме. Тука треба да идеме. Добро, овие не сме ги зарезали, значи не сме поминали овде. Pack's full, but my stash has room. Тераме. Глуво е. Приметите како се смени атмосферата тука, ни музиче, ни ништо нема. This looks promising. There should be a console in here. Voice, ајде. System shutdown's almost done. Only thing left is to power everything down at the control center. So, I guess this is it. One final walk down the strip, and then it's lights out forever. At least I won't be around to see it destroyed. The Odyssey will be well on its way to Sirius by the time the swarm gets here. Still, There. my last memory of this place will be empty. A city that's already dead. Stanley Chen was one of them. Ајде, многу сакам да крадат. He doesn't sound like Come, my jungle friends. Видите водата какви е на низа. That did it! Okay. Now I can deal with that machine guarding the door on the other end of the dome. And once I get past it, I can get to what's waiting on the other side of the door. Poseidon. А зошто кога имам овако, мислам Гораст. Guess the purge didn't get rid of all of the water. Мора да излезам сега на добро, пак има пливкање малци. Тука сме, така? Да. Окей. Сега да видиме. Кој треба да плескаме? Сега ќе имам изгледа голема тепачка со тоа, со Неси. Еве едно. Should use shock ammo. Ово едно шок. Ене го другото. Прво да го скинеме тоа. А шо има и животинчиња некој?
Газето Purge прво. left these machines behind. Could sneak by them. Deal with the big one first. Крени себе тоа до здола, ти го... Кој ме виде? Чекај, ова ми треба, што му е напред плочката. Таа е скупа. Да видиме од алигаторов што ми треба. Тоа горе. А, не, тоа доле ми треба. Чекај, со шок. Чекај се малце. Чекај. Кој бе, дечко, ти си на шок? Кој му си на шок? Ова е на шок? Сите му си на шок, а? Ова му е фукна. Зошто не се шокира? Ми треба тоа што е под него, устари. Не, овдека има шанса да изгинам и тоа ќе биде онака криминал. Го погреф ли? Дали му го земав тоа? Не бе, не. Не изгледа, не се вади со овие. Се вади вајда со некои други. Еј, немам овакви. Шит. Па кај ќе се тепам со овој, бе, се? Кај ќе се тепам сега со овој? Вајде има тука да се наберам, а? Има нешто ставено. Го имаат спремено ни тоа 100%. Да. Иначе кај ќе ме остават, па не можам ништо да направам. Да, така е. Има доволно. Добар левел дизајн. Тестирано ова. Рекле, дечки, дајте им на луѓето малце повеќе, пошто нема. Види колку има. Браво. Тоа ви го зборев, дечки, ова. Сега го испразнивме и толку. Енде, крај. Ова во играва останува празна. Нема да имаме втор пат да го испливаме, нема да имаме шанса пак да го направиме ова. Толку е тоа. Затоа ги сакам овие работи. Као што на WoW после 4 години се молевме нешто да сменат на мапата, онака пресрекни се, усравме од среќа. Дали имам... Немам екшн, кажи го, skill points.
Гледаше тука мрсно, некој мрсен лут, нема. Неси? Еве, неси. Okay. Poseidon is through there. But where did that machine go? Еј, будали! Не се нормални човече. Во дупката внатре. Was this you? Did you lower the waters? Yeah, but there's a new problem. That thing's in our way. Yes. Yeah, it's gonna be difficult to get the embers with that around. As the scrappy band of adventurers beheld the beast, Овој пат се време they knew what they had Поетов. to do. What? Are you crazy? Hush now. She saved our Delph. Okay then. Stay up here and start firing when I engage. Ќе го млатиме, а? Сепак. Неси. Кучо стара. Трна си јади. Тактички прво да го скенираме, да видиме што ни треба. Само зашто експлодира тоа? Frost only get that over. Ајде да видиме. Значи не е ова, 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 не е ова. Еве го ова. Опашката само ни треба. А друго све е detachable, така? А чекај, најбитната работа. Weak frost и шок. Chain reaction. Чекај малце, што е ова? Detachable triggers with plasma damage. Немаме plasma damage, shock damage. Значи овие позади можеме со шок да ги шљакаме, ова нема врска. Другото се е Chain reaction triggers with frost damage. Кој е тој дел? Овие позади, ако ги пукам, се со фрост малецките. Добро. Значи нема. Освен тие малите позади, фрост, и овие позади се струја. Добро. Окей. Не знаеме како пука, нема поим што превој. Добро, немам енергија, не разбирам. Да му ја трнеме опашката после другото човеку. Ау. Може да не е лоша варијанта да го искриплам прво, да го... Не гледам ништо... Може да му избегам. Факт, човече. Не, овие беа... Не, кој беа бе? Кој беа бе да ти се плукнам у тоа? Кој беа за... Чекај, прво Фрост. Фрост се оние позади, на газот. Ајде. Не бе, тоа не е Фрост.
терам прво овие шкргите. Ме шлякна. Ете го! Дојди на му! Тоа е... И да, ја му фукнах. Сега другото дечко, сега ќе те шљакаме тоа. Сега едно по едно овие ти ги тргаме. Nem! Valor! Ќе загинам. Ќе загинам. Што кашлаш, човеку? Види го. Кај? Ке ми дојде вода! Не! Не ке вода да ми дојде! Тоа е најлошото нешто може да се деси. Трчи гу. Горас, што правиш, бе, будал черен? Сега да го промашим. Да. Ке умрам. Еве го, Валорчо. Ајде. Сега одивамо. Не сгинам само. Кога тепам сега имам... Го откачив. Дај, нема да загинам кој ќе се тела пак со ова. Види бе со што го пука. Го тепав човекот со... Ајде, у пичку, материну, бегај! Види, овие пукаат. Со... Водено животно, брат, го млатам со оган, гораст. Тоа е тоа. Па сега маде голодат.
Yes! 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 Дечки, напето. Напето, ама чекај, дали го земавме тоа? Дали го земавме тоа? Лонглинг, вајде, тоа е тоа. Не е тоа. Добра тепачка. Мисле дека нема да, мисле дека ќе ме скине и ќе треба уште еднаш да го правиме. Онако убеден бев, пошто нема свеќенца, нема ништо, дека кај да се лечам. Среќа Валорот ми зади, дечки, Валорот, тој прекрасен талент. Да се собереме ние прво шо има, па после другото. Остај тоа main quest. It's for my stash when I need it. Е вратата. Але прво да направиме муабет со овие. Ене скали. And so the great adventurers rose triumphant. Their foe bereft. You guys all right? More than all right. Многу добра битка, дечки. Многу добра тепачка. We did it! All the embers we could ever want, and it's all thanks to you. Very, heartwarming. But maybe we can just, you know, grab what we came here for and get out before any more of those things decide to show up. Now, shard counter. Nothing wrong with a little reveling. Though we should probably let our flame-haired friend get going. I believe she has business down here, does she not? Yes, we do. Right, of course. You need any help? I can handle it from here. Дај ми Very само well. тоа за гњурење и We'll шипаме. start taking some of the embers upstairs. Holler if you need us. Добре. Ајмо по седонче. Многу добре, дечки. Многу ми се свиѓаше ова. Така не исцеди на граница вевме таман. Ајмо да видиме сега последно да го земеме. Poseidon should be somewhere beyond this door. Time to bring it home. Ајде, сине, Посейдоне. Refreshing, I guess. Требаше да се напунам прво, ама немаш скак има внатре сигурно уште. Тука немаме ништо. Музичото пак си ода тука укулелето, мандолините. И ми текна сега на ластова основи двојката, оне предпоследниот дел тоа селото горе. Okay. Се напна. Се напнав и јас, Зизи. И јас се напнав. Значи, овие се супозитори, некој си каја... Ова се додатоци, значи, на Гаја, кои што секој од тие додатоци за различен сегмент се грижи во на земјата. I'm leaving everything on standby. The system's equipped for runs for decades, if not hundreds of years. It's a long shot, but maybe someday, against all odds, someone will find this place again, marvel at its lights and wonders, discover a fortune and boundless opportunity. He was right. Ајмо. Ова ни е модулчето, односно USB-то. Го ставаме и тука треба да влезе Посейдон, да го однесеме до Гаја и да почне да работи Гаја. Мислам да работи, да продолжи да функционира. Мислам дека беа 10 сегменти за да ја содржат целата Гаја, значи вода, воздух, флора, фауна, растенија, планини. Мислам дека како се викаше таа едната, она беше за време. Минерва. Turn to the elevator shaft. Значи го земавме. Минерва за времето се грижи, значи скрос онака сите сегменти кои за што се грижи за да има на земјата живот, да може да се случува. Looks like taking Poseidon triggered a restart of the city's power system. Немаше некои убедување The одека. crew must have headed back up.
Гледате го ова! The embers they could carry, I bet. Леле, колко е јако. Гледате колко е јако. На човек да му се приоди во Лас Вегас. Така бе се трчкани. Чекай малце, оно дека отворена врата е, сакаш да ми кажеш? Така, натаму ќе идеме. Be prepared. Перо античе, ма сиромашниот, мислам, ефтиниот. Па може и од околу да се додам овдека, а не може. И Перо иначе игра плейки. Му организиравме на почетокот и него една, која беа првиот бранд, мислам дека. Баш за првиот бранд, да. На релиз дей. Е за синовите, ама пак. Нешто да не пропуштиме овдека, знаете дека сум таков пицајзла. Си сакам убаво да си пребарам. Што е оно доле се? Cannot be opened from this side. Добро. Што има тука? Се шлакаме, се ашкаме низ хотелов, а не знам што бараме уствари. Треба да излеземе горе и да се вратиме кај гајата. Не сме тука. Не. Еден рулет да мавнам, брат. Мања вече. Мања вече секојаш ми било по-хардкор, брат. По-така е. Не, од тука бев. Тука. Ама ова ми прави се анксиозност. Дека нешто пропуштам. Добро. Добро. Окей, треба се качуваме, бе. Овдека имаме нешто. Добро. Ајде. Ова клатење малце ми е онака, можело малце побрзо да се дешава све. Не можам се качам, а? Аха, требало вака. И се? Добро. Може уште нагоре се пентрам по она? Не. И тоа беше на прескака што... Ствари, ова прескако пливавме, бе. Да, бе. Да. Да. Ова го пливавме преска, дечки. It started right here, more than 30 years ago. Back when this casino was still called the Temple. Ова требаше предусуснат ми преска. Turned my fate around. But now, Must have built it's this still before the the place screwest flooded. hen ever Has to work. to everyone. Be nice not to have to climb back up. Добре, ова е лифтот, работи. Мада може да се качувам и гледам преска имаше онакви за држање на рихи. Цаки, зубозарно, брате, до тебе, како си? Кои периоди обично стримаш ти те гледам, брат?
Прво да оплячкаме што може да оплячкаме, па после ќе се договориме. How much did all this cost? Workbench, ама мислам дека не можеме ништо да апгрейдираме сега. Ова и башка лошо е, ми требаат нешто виолеткови, некои такви да најдеме да земеме. Не, доста со овие плави да му се не види пола игра заврши веќе. What's going on out there? Дошле гарант некој. The show my old Gramps always wanted. Ова се тие устои што ги бараше дечково. His dream realized. His old Evo ga Niče se javi legacy pak. ensured. Our hero beheld the sea of desert lights and wept at his good fortune. When I saw the embers as a child, I never dreamed they could be like this. Thank you, Aloy. Well, did you find what you were looking for? Дечки, плеснете на subscribe ако немате направено, мавнете лайк на ова Now I и have to move on. peace. Oh. Come back when you can. I got big plans for this place. I thought you wanted to put on shows with the Embers back in the claim. Се премисли овој. This is the show. Oh, can you imagine? Folks from all over the land coming to take it all in. Plus some food and a nice place to stay. Not to mention a variety of entertainment venues. Don't forget, games of chance. Plenty of shards to be had there for certain. Пак, A new dream, huh? истото Лас Вегас што било тоа го прават Hope you сега. make it happen. Јадење, пиење, спиење и коцкање. Bye, gentlemen. This delve is a story for the ages. All thanks to you. If Moreland and crew's gonna stay, maybe I should come back and check on them later. Бро, For now, I ајде. need to get Poseidon back to Gaia. But I might want to find that Osram Tinker who's out on her own first. And with my new diving mask, I can swim as deep as I need to. Like at those deep water sites I found earlier. Се ме потсеќа дека треба таму да идеме. Не бе сейф, не бе сейф. Не quick save само. И да патуваме. За овдека ми вика да одиме. Не, за ова овдека ми вика да идеме. Ама не, јас сакам да идеме прво кај Посейдон, кај Гаја, да видиме што ќе се деси. Loading screen нема. Козле. Малце ми е глуп. Малце, не е многу. Ова руморов цело време ќе ми биде зелена, дека не го скинам тие што ми го има кажано. Кај се влагаше бе? Не, на другата страна. Овде е така? Не. Нагоре? Така е, тука сме. Ајде да ја почастиме Гаја. Like this? Oh, you're not waving a hammer around, Aaron. Try a gentler touch. И дошле другарчињето, овие не беа претходно тука. Sausage fingers don't really do gentle, okay? Иначе му даде фокус на овие за да им ги даде на другите луѓе за да може да пратат и они што треба да се прави. За да и помогнат. I just saw it. It's the one Aloy found up north. Gotcha. They call it a concussion beat party or something. Yeah, now that's music. Concussion beat party. Aloy! Erend, you're all better. And you're here. Varl said you might need some help after all, doing complicated things.
We still have much training to do. Ова десно инаку е од племето на што ја го кажував претходно, кое што се базира на тоа дека да се сплотат со земјата, дека растат, си носат семе со себе кое што од кое ќе умре некој го посадуваат на еден момент за секојаш да може да доаѓаат и да се сеќаваат на него. Well, while you've been off gallivanting around, I've been working with Gaia to find out more about the land gods. So from where I'm standing, you're in need of some training. Come along. Okay. Добро. Не остави ја сами. Насамо. Што би рекли, насамо. Инаку не ни е отворена цела база. Нели, претпоставам дека има други работи таму у другите соби кои што после тоа ќе бидат интересни, али под објаснување дека Гај уште не е доволно мокна за да може да контролира целата база. Еве го Гајче. Welcome back, Aloy. When you're ready, please merge Poseidon with me. Ајмо, карме. Afterwards, I must discuss an important matter with you. Кој знае што е. Еве го бе. USB-то. So, Трофеј. what did you want to discuss? While you were away, I received an unusual transmission on my dedicated Aletheia frequency. Aletheia. That's one of the sub-functions you couldn't detect before. Yes. The transmission occurred so slowly that at first it seemed like an accidental blip of data amongst background static. Колку јако да имаш ваква Once I noticed this irregularity, it took some time to collate the complete message. Единствениот начин да го пренесеш што е големо и робусно е светло. Coordinates. SOS. Where does it lead? To a mountain to the northwest of this facility. A word of caution, Aloy. It is possible this transmission is genuine. It is also possible it is being broadcast by someone or something else. You don't think it's actually Aletheia? I am uncertain. Еволуција е What's еден од другите SOS? елементи. It is an old world code. SOS не A знаеш што е. distress signal. A desperate plea for А што help. значеше SOS? Sound Why would Aletheia send a Send coded transmission out on a frequency someone, only nešto the така беше. two of you can communicate on? I believe it was done as a precaution to avoid detection, or at least to create the appearance of the desire to do so. I am also uncertain why Aletheia would expect that I would be able to detect and respond to its distress signal at all. Изгледа мест. As far as it is aware, I no longer function. Okay, so either Aletheia is in trouble and sent the message hoping you were out there, Or or someone else is trying to get us to go to these coordinates, pretending to be Aletheia. That is my conclusion Мислам as второто. well. Саче куша. Could the Zenith. Zeniths be sending the transmission? According to the data I reviewed on your focus, the Zeniths recovered the other Gaia root kernel in the Hades Proving Lab. It is feasible they used it to gain access to my internal frequencies. So, maybe they sent it thinking you'd respond and reveal your location. Possibly. However, the transmission is highly irregular. If they intended to provoke me into revealing myself, I would expect the communication to be more routine. Right. So maybe it's not them then. Добро. You said the coordinates lead to a mountain to the northwest. What's there? I have no record of anything. За вака of ќе изгледа note in земјата, that vicinity. континентите распоредот после илјадници години. And what about Ништо the да other се нема number in the сменет. message? 237. Any idea what that means? I have queried my available databases, but it 237, does not appear памтете to што have е, не any знаеме. significance. Perhaps its meaning can only be understood at the indicated coordinates. All right. I'll go to the coordinates and check out Што the да правиме source of сега? the Додиме transmission. по другите по другите три датоци или?
I included Erend and Varl in this или да briefing одиме guide во она што е подземното, подводното ствари, да видиме што ќе се дешава таму, кај што не можеме претходно да стигнеме, или да одиме кај Елуθия. But if it Дајте, really is дајте се ум. Eleuthia, then it's in trouble, and I need to bring it back. Don't worry. I'll be careful and... We're coming with you. До сад ја жива. Fine. Go grab your things. We'll wait for you at the west exit, in case you need to upgrade your gear. Сакам да апгрейдувам, ама неам што. Тапа ми се оружјето. Чекај се, ме интересира што е ова тука што ми го дава. Gaia, what is this? It is a control console for a drone-based imaging system connected to this dome. I will transmit the relevant data to your focus. Huh. So this Cyclops is a network of drones to monitor the deteriorating biosphere conditions. Тоа дроновите што ги собираме изгледа. Display on the dome, but the drones aren't connected anymore. I think I can reconnect some of them already. And it seems like there are more out there. Чекај, овие што ги ставме. There. Let's see what we got. Ова е едниот што го фативме. Или два имам, не бе, три имам фатено, мислам дека. Што се дешава? Excellent choice. Јако. Три треба да имам, да, три имам. Едното беше кај еден, како сега што да ние, што е пандан на T-Rex, оние што се роботите, го заборив како беше големиот. Ова е тој следниот, добро. Кој јако ова. И едниот беше само последниот што го земавме од пустињата. Од Лас Вегас. Ајде. Да, тоа е тоа. Ама нема врска нешто да проектирало, да правило, онака лабаво само. А устари, можеме да си тераме вака да ни стои цело време? Тоа е мојабетот. Не знам зошто, ама. That was sneaky of you, patching in Varl and Aaron to our conversation. I am pleased you accepted their help. Is there something you wish to discuss before you depart? Мислам не, освен ако не мора нешто. How are things around here? Zoe has been studying the morphology of her land gods in an effort to understand their sickness. Добро, Зоe е таа типката. I am unfortunately unable to correct their program. Значи ни треба Хефестус, тој устари ќе прави целата пиздарија, а он устари ни треба најмногу за да можеме да ги репрограмираме, односно Gaia да може да ги репрограмира машините. А не може да го победи него без да ги земе, без да ги добиеме тројцата. Односно Посейдон, Деметра и кој беше уште еден што ни треба? И Етер. Етер мислам дека е за воздух. Воздух, ветер, клима, нешто така. Добре, друг пат тоа ќе го тераме. I guess I should get going. As you say. Be well, Aloy. Добро, е сега. Вие ни дадоа опција да се видам со нив и пред да тргнеме, зар морам со нив да идам, се не ми е јасно. Ја обично сам се консултирам. Good to know. I'll check it out when I can. Ова е таа соба? Holograms. Gaia, I thought you said the data here was lost. I was able to repurpose the equipment to store the data you have acquired in your travels. Не е тоа. Оваа не сме ја виделе. Looks like I can open that door now.
Door won't open. Guess Gaia hasn't been able to restore access yet. Тука сме. I've been carrying Elizabeth's pendant with me for months. But since we're gonna stay a while, I think I'll keep it here, where it'll be safe. Еј, овакво? Elizabeth put all of her faith in Gaia. Добро. Оружје имаме. Gaia Ова ни е put all her собичката. faith in me. If I can do it all, recover the sub-functions, defeat Zenith, Дај heal ми. the world. I'd like to think Шш. Elizabeth would be proud. Или нема да можеш да го земе, ова ствари е само за муавет. My old spear. Rust helped me make it. When I finished my training. Одеднаш сите работи се тука? Feels like so long ago Крипи. now. This is the rite of passage that Vishav gave me at the embassy. I liked him. He seemed like a good man. I think he was really looking forward to going home. Добро. Зашо ми ова со овакво? Добро. Завршиме тука. Ај сега да одиме кај вие. Looks like someone's rearranged stuff in here. Кој е наш шанк? Varl looks happy about his... Learning is best done together. Have you gone back to Plainsong at all? Така е, зградот се викаше I thought Plainsong. И е онака направен на куполи, Know what to tell them. на чини и оние што се сателитски. И целиот е опрастен со зеленила, со дрвца, со такви работи. Тој им е целата фора, во тоа веруваат. This. No. Ај друг пат ќе Right. зборим. Is it true? Maybe. Be careful. We will. Кај сме се? Со волојве ќе одам? Ајде. There she is. You ready Познавам to head некој out? ваков дечки. Стварно знам, некој познавам. Let's go. Look at us. 3 battle-hardened badasses forging into the unknown. This ought to be good. Познавам некој со ваков карактер, со ваков темперамент, онака 100% го знам. This distress call had to be up a really steep mountain, huh? Сталкер. Нема друго ако е невидлив. Се надевам, брат, дека ќе има. Еве ги овие новите. Ова се тие што ви кажувам дека се појави уствари од планета некоја која што е многу далеку и која што уствари била експедиција од земјата пуштена. What the hell? Еј? Ја брцна? Ја брцна? Well, that takes the keg. А Киша, брат, да брат, ќе има, кога ќе можам да стримам, ќе стримам. Varl, see if there's anything over there. On it. Не знам само кое време обично е најубаво за Check стримање. out the battlefield. Според вас, вие што ме гледате сега што сте тука, кое време во денот највише би ви одговарало стрим да гледате? Well, there are obviously more Zeniths than we know about. Зенит се уствари овие Almost didn't make it. луѓето од свемирот. Кои што били уствари зачетоците на све ова и кои што отпатувале и вратиле дистрес кол дека не стигнале за да мислат сите тука дека се уствари загинати и никој да не ги бара. За они уствари отпосле
со таа супериорна технологија да стигнат и да брљаат овдека. Иначе многу јаки армор имаат, не им се гледаат врз нив се на као глајда само. И имаат едни вакви заебани суштества кои што не се машини, него се така као сайборг тип на гумирани, на така малце. Овој неа погоди со топката, со дупката, со катапултот, овој со оваква брсна. But why was she here? I can access her last communication file, but I'll use my focus to scan the battlefield too. What about that crazy weapon the Zenith had? It looks like she can make it come and go at will. What do you have for me? But it's gone now. I checked everywhere, still no sign of the asset. Well, go do your thing. Can we call off this pointless search already? Let's not forget who let it slip away in the first place. Now, I'd like to see results by nightfall. Do you think you can manage that? Hold on. I think I see something. Това беше муабетот. The Spectre had instructions to assist recovery of the asset. I wonder what this asset is. Добро. Што? Можеме да го тргнеме ова? Дека гарант има некоја тепачка и ми ги дава овие за да ги имам за тепање. Односно да можам да ги користам нивните оружја. Тука имаме една, значи таму имаме уште една. Бараме нешто. Што бараме се не контрол? Дека горе. Асето го бараме. An Oseram with a focus. Looks like he was sending data on the weapons somewhere else. Добро. А вечерно нешто као вечер касно као 10-11 бобоко што правиш или вака нешто 8-7-8. I need to know how it worked. But I'll have to check on it once it's cooled off. Онија пукна уствари со незино оружје. Тоа беше муабетот. Затоа и го тргнаа бе. Јасно ми е. Јасно ми е, сега има логика, дечки. Значи онија пукнаа незе со незино оружје и уствари и го тргна арморот. Сега веќе има логика. Без буни малце. Добро е, нема дупки. Looks like the rebels camped here for a while. Are they watching this area? All right. I think I have an idea what happened here. I better get back to Erend. И го ставиме ова тука за секој случај. Сега се појави некој зверче. А кај отиде другиот другар? All right, she who sees the unseen. What did you find out? This was a carefully planned attack. I found camping gear up there. The rebels must have been staking out this place for at least a few Колку days. густа коса има оваа лој, онака ми прави љубоморен да сум. All so that they could test that weapon. The Zeniths have a personal shield that makes them invulnerable, but somehow the weapon got rid of it. The Oseram that was operating it was sending data on it somewhere else. It was probably just a prototype. I've known tinkers that do that. I'd do a little trial run before breaking out the real thing. Well, I guess it's still a work in progress, if it blew up. She was searching for something she lost. Her drone had instructions to recover something called the asset. The asset? Is that the Postao sam, a? sub-function Dobro, thing dobro. you said could be here? The Luthia? I'm not sure. Come on, let's go talk to Varl. Као ги врзува мисиите, една твоја по твој кеф и една која што мораш да истераш. Да за ти направи филм.
That's a long way down. Something tunneled straight down into the mountain. Брей. Looks recent. Spooky. Whatever it was, it must have been powerful. That zenith the rebels killed was Ова looking е for something Death called Star. Death Laser, како се гашта? the asset. I don't know what it is, but my guess is it's somewhere down there. Абе да ја земам брата, ма сакам прво ова да ја завршам. Сега не ми се прекинува ова супер филм сум. Кај Dying Light ја прекинав сега и ова не, ова ми се игра до крај, па после ќе играме и тоа. Потом. Contact us by focus if you see anything. Okay. Any trouble shows up, I'll call you. Let's go. Ова се онаквите врмови. Црвја дупка од Dune. There's some kind of old world ruin down here. You said the Zeniths have their own backup of Gaia, right? Yeah, from the proving lab. So maybe they were after Eleuthia. Found its hiding spot, so it sent the distress signal. Maybe. Зашто се грижи Елутијан? Зашто се грижи Елутијан? И ова на сите страни има, бе. Значи махер сум за да пребарам секое дупче. Тука стигнавме. Еде века чуј се? Не тука да. Натаму нема ништо уствари, добро. Looks like some kind of data center. Okay. I might be able to access the facility systems from that console. Заклучено. Тука не можеме ништо. Тука немаме оружје. Предавател. I've never seen a transmitter like this before. Вичер, може кога ќе излезе пачот и тоа може да се стрима, да. А, тоа би го стримал стварно. Да трае денот 37 сати, топ ќе биде. Looks like a lot of data was beamcast from here recently. From that device nearby. Horizion се значи лошите дечки да So знаат. Eleuthia is gone? If it was ever here, then probably. But then why were the Zeniths still searching for the asset? Let's keep looking around. Нормално, ова е отличено. Неќе да неке црвено. So, exploring another far Zenith ruin. At least this one doesn't seem to have giant killer machines. Or anything you can blow up. I'll find this in my stash later. Добро, очигледно наваму е патот. Додека сме тука да провериме што имаме овде. Пошто после тоа има и први спрат нагоре. Уште надоле се спуштаме, пошто од горе доаѓаме надоле, нема логика зашто се качуваме нагоре. И отворена врата, зашто вака? Ствари, ова може да е стварно патот, чекай да видиме. Не ќе да пропуштам ништо. Еј! Како се влага тука? Гледаш, има тука нешто. Чекай од доле да провериме прво. Значи логиката ми вика дека ние одиме надоле цело време и нема зашто да е нагоре текот. Што значи дека ова е продолжувањето, значи тоа горе треба да е горе. Односно, да дојдеме до оваа скриенава врата, вајде, пошто нема друга логика. Нормално и на таа страна се оди, пошто така е.
Well, knowing Far Zenith, probably discovering amazing things. For their own benefit. Yeah. That sounds about right. Така е, управо бев. Логиката е дека одиме подлабоко во пештерата, а не одиме нагоре. Ectogenic chambers. Like the ones I saw inside a Zero Dawn cradle facility. This place keeps on going. Remember when I told you I was made, not born? This is how. A machine that makes a person. That's incredible. Дека идеме доле? This place is huge. Претпоставам дека од туку ствари доафме предходно. Така? Maybe the asset is in here somewhere. Така е. If it is, somehow the Zenith couldn't find it. Let's look around. Така е. Управо бев и тука. Спуштаме надоле, не ни треба нагоре. Сега сме на приземјето уствари. Малце cyberpunk vibe. Што има таму? Ова ми треба се за ачивменти ствари. Толку кјорсокак? А оно што е таму? Добро, да ја видовме. И оваа ја видовме. Ово видовме тука, да. Добро. I don't think so. Горе сме. Добро. So, how is Erend taking all of this? Really? Well, Gaia, it's a lot. But when I Кој caught up with големо him in the dock and човечо. said you needed our help, he dropped everything and turned around. Well, he's loyal. That's for sure. Ќе има дека нека борбица. Бре, дека Матрикс се прави. A control console to access the storage units. Can it tell us if the asset is in one of them? No, let's find out. А овдека не работи? А ова врата во кај носи? Sends to my stash. Сопчето позади, кој што нема ништо у него. Нема ништо тука. $236 containers in storage. Еј! Please enter the container number you'd like to retrieve. Ви текне вакото... 236? Wasn't there a Текне, number in the distress signal? Тоа беше. You're right. 2, I 3, should check the log. 6. Да, така е. Тоа сега истото јас да го проверам, пошто на тоа што ни ги прати кодовите празно. Чекај да видиме логот. Ова е малце направено шугаво, сега додека да го барам. Чекај, дали е тоа во квест? Cradle of Echoes. Сега ова, кај да го најдеме у Data Points ли у Hologram? Не.
Текст, data points, кој беше сега, човече? Не знам и дали се овие. The log. Кој лог бе? Земе the console outside Cradle of Echoes. Cradle of Echoes. Така да го бараме како Cradle of Echoes. Character BIOS, Machine Catalog. Не, овие се холограми. Hacked again, test high life. Distress signal, еве го. 237. 237 беше бе? Тој го стави. 236 containers in storage. Please enter the container number you'd like to retrieve. 237. Добре, брат. Дупката на бившата те подсеќа, брате, ти не си нормален. Среќа не гледа. Има 236 пишува контейнери, а уствари ние го бараме 237 да не го дадат. Значи некој што не е пишан во логовите. Нешто се крие. Дали уште еден клон? Уште една Елизабет. Да бе. Еве, уште една Алој, дечки. Aloy. Ама посимпатична. Мислам по... Skin's like ice. Must have cut this from her head. But why? Она го пратила устари сигналот. Hello, Elizabeth. Apologies, I don't know what else to call you. My name is Beta. I'm afraid I must be brief. I only have a few minutes before my keepers discover I'm missing, and I still need to remove this implant. I had hoped to find shelter with you, but if you're viewing this, I may be dead. Be careful when you take on Farsiness. They are ruthless, and they have Eleuthia, Artemis, and Apollo now. Горе ги имаат и другите делови од Гаја. You must succeed, or this was all for nothing. Good luck, and goodbye. So she's still alive. We need to get her back to... I'm off! Oh shit, they can fly? Aloy. Aloy, can you hear me through this thing? What's going on, Erend? Two of those spectral things just fell out of the sky. One of them is heading down towards you. The other one's waiting up here. Надвориме топови. Stay in cover until I get there. You got it. Get her to cover in that room. Whatever happens, she stays with us. Полека бе, нели мрази ќе скршиш бе, не. I'll protect her. With my life. I should prepare before the Spectre gets here. I can't let it get through to Voral and the clone. Prepare for battle. Ајде, објасните ми како е prepare for battle. Ме интересира сега што да правам, пошто претходно све испоземав што можеше да се земе. Видовме горе дека они уствари може да се тепаат со стрели, така што сега Ugly one, aren't you? Чекай, да го скенираме да видиме дали ни треба од овој нешто гомнаров. Ова, не. Нема ништо. Значи да му го земе ние топот.
Кај е тоа? Еве го, drops usable heavy weapon, значи горното дечки му го пукаме. Ма, кај му е горното услед? I should scan that thing. See if it has any weak spots. Ајде бе, кај му е тоа? Топот? Tronexus, Spencer, Vector Trust. Вајде ова е. Кој е тоа топот бе? Како е, како... Ама тоа треба да се отвори прво бе. That thing's quick. Да бе, quick. Не му го топот. Се заглави? Не. Ја пукни, дечко, дојди. Еј, со шо ме фукна бе? Don't have enough stamina yet. Еј, не бе со тоа. Не. Але, рак изгина. Бегај. Многу е лошо, затоа што не станува одма. Има онака... Нокната, има брц. Браво. Лут. There. Are you okay, Aloy? Yeah. I'm heading up top. Stay down here with the clone for now. Heading up Got top. it. I'll follow once the coast is clear. А немам ништо за овако, ќе биде многу интересно горе. Имам едно само... А, 3 пушни. Како да стигнем горе? Можем да стигнем некаков дек брзо? А? Немам. Не бе, сега ли овие да ги утињем овие? Горе имаме 2 топа кои што можеме да ги искористиме. Што е олеснителна околност. Голема. Aloy! Errand! Yeah, the Spectre's dug its heels in. It's got me pinned down. Hang tight. I'm almost there. Just hurry. Држи се, другарче, држи се. Сега од позади ќе го фатам. Анал Кливич. I gotta get to Errand. Пермутација на бројки да направив тогаш бе. Јас сум мојата дислексија. Errand, I'm here. Watch out. That thing's shooting down the center. Hold strong. Stay put. I'll see what I can do. А не. Кај се?
That could help. Spectre's not budging from that spot. I won't be able to sneak up on it if I stay out of its line of fire. It'll be a tough fight if I take that. Šta je? Pogledate? Kaj беше другото се? Имаш уште едно ево. Така е, дечко, така е. Кај си ти? Ој, те! Добре, дојде! Мајко, да ти ми зади од памет! И овој се пушти. Таман, нека го занимава оно. Ќе ме удри пак. Не бе, не можам да го... Празно е. Ајде! Нокнато! Шљак! То, дечки! То! Многу сакам вака. Немам веќе чај. Еве, Алој двојката, тројката. Aloy, she's miss. Look, I swear I'm not drunk, but right now I'm seeing double. Long story, but it'll have to wait. She needs a healer, but we need to get her back to the base immediately. Right. Festival. Well, what are we waiting for then? You two go on ahead. I need to take another look at that weapon. If I can figure out how that thing works, maybe the Zenith won't be so invincible after all. Да земе прво да се слечиме, мада нема ништо да не нападне се на него, не е направено така тоа. Али лут имаме тука. Машала. Овде дека немаме ништо. Coil can be applied to weapon on empty. Добро, знаеме за тоа, иако уште немаме квалитетно оружје. Ајде, бе. Горе требава да го дзирнеме. Добре, мисли дека околу него треба се... Prairie dog. Преrijsko kuće. Pes. I can refill my pouch with these later. Disco ball. No. Damn it. Јадрото ќе може да го искористи веројатно. Well, it's better than nothing. I need to get the weapon fragment to Gaia to analyze. If we can replicate it, maybe we'll have a way to defeat the Zeniths. I should check on the clone, too. Burl, where's our guest? We're in the maintenance corridor below the control room. Прво да видиме тука што слушаме. Ајде. Aloy, I see we have a new guest. So now we know the origin of the transmission. Yeah. I also recovered this.
The weapon it was part of somehow stripped Zenith of its shield, but it malfunctioned and blew up. If we can recreate the weapon and improve it, Ке ни го стави на копијата гарант. A moment. I will scan it. Complete. By combining the results with data from your focus, I can infer that the weapon was highly advanced, comparable to Zenith technology. But not how it worked. Did the explosion corrupt the data? It was only a catalyst. The moment the weapon malfunctioned, it appears a command executed to purge all data within its core. Значи само уништило тоа. To prevent the weapon's secrets from falling into enemy hands. Логично. Whoever designed this weapon knew how to cover their tracks. Silence. Based on your data on him, that is my conclusion as well. Yeah, Mamba. And he's not gonna cooperate with us. Well, it was worth a shot. But that's not all. The Zenith got Eleuthia, along with Artemis and Apollo. That is unfortunate. However, our original plan remains unchanged. The two remaining subordinate functions should increase my heuristic processing density enough to absorb Hephaestus. Right. Уште One problem at a time. метра и Well, I guess етер. I'd better check on the clone before I head back out there. Yes. She retreated to the maintenance corridor directly below us. Varl is with her. Right. Thanks, Gaia. Не се вика клон, се вика бета, човече. He's like Gaia's own personal. Erend? You okay? Huh? Oh, yeah. I mean, why wouldn't I? Знам бе на кој ме потсеќа бе, на Junior бе, на Сашко Коцев, другар му од Куманово, оригинал, копија, дечки. At least you seem to be handling it okay. Малце по-буцка стојано. I wouldn't say that exactly, but I'm trying. How are you settling in? Varl's been helping me get the lay of the land when he's not getting all tongue-tied. Муабетите, ајде. I don't know who makes him more nervous, that Gaia lady or our new Utaru friend. Well, what about the Vanguard? Aren't you supposed to be back east, ordering them around? I sent some of them back to Meridian with a message. I doubt Avad will mind me sticking around to help the savior of Meridian. Фала Тоше за сабот. Did you speak with Beta at all? She didn't really wake up till we brought her here. And when she did, I thought it'd be better if Zoe and Varl took care of her. No use crowding someone when they're in a state. So Talana came by the base? Yeah, more like rushed through. I was hoping she'd stay for a drink at least. Only Carja I've ever met who's any fun. But it seemed like she had more pressing matters to attend to. I see Varl gave you a focus. Ајде, нека се направат муабет, не се виделе одамна. By the Forge, the things I've been able to see. Granted, a lot of Интересно е дека они ги го градат главниот карактер преку муабетите со други карактери уствари. Тоа е најбитната работа. Затоа што преку нив гледаш како е уствари она чувствителна, како е сензитивна, кога се лути, на што реагира, што и значи. Дали сочувствува, летаргична ли е, дали има сочувство, дали осеќа. Vegas place you found? Gaia showed us everything that happened when you went to get that Poseidon thing. I mean, this Morland guy seems pretty smart. Though, risking the Tanakh clan lands for a light show is a bold move. Maybe I should check up on them at some point. Just in case. Да бе, како децата се ги провериш, будала. What are you working on with your focus? I'm still figuring out how to read stuff on this thing. Those two lovebirds over there have been giving me a hand. But to be honest, all the little symbols, they give me a headache. But I'll get up to speed. I promise. I guess you know what we're up against by now.
Yeah, I'm not gonna lie. When Varl first told me those bastards come from the stars, I thought he'd eaten too many of those medicinal berries. Yeah, but I've gotten used to seeing impossible things, thanks to you. I just wish they weren't always trying to kill us. Yeah, you and me both. Dobro, завршиме со I have Varl. to get going. Don't go causing too Си го much прави trouble. мувет. Добро, идеме далje. Со ова немаме направено мувет, ама не ни треба сега, туку ни треба мувет со бета да направиме. Нема овдека превод на хрватски за МКД. Тоа беше само на Ghost of Tsushima. Како го издействувале, кој знае. Мислам, институција. Се не беше тој горе варбал, во е варбал. I thought it best to wait for you. I'll talk to her. Hello? Јако е да си правиш муабет сам со себе. It's Beta, right? My name's Aloy. What's wrong? Is it your injury? Simulacrum withdrawal syndrome. I don't understand. Sudden removal of a neurologically integrated data device. The brain, especially the cerebellum, goes into a kind of sensory freefall. Everything real feels unreal. Distant. Да, веќе цело време си бил под некоја дрога или психотропно својство. It's primitive, but I can make it work. Примитивно е. Примитивно е. Booting up. So, Aloy, I suppose you want information. About you and the Zeniths? Yeah. Why are they here? What do they want? How did they get you? Ајде, тоа е битно. Let's start the beginning. I'm guessing they faked the destruction of their ship 1,000 years ago? That seems consistent with their behavior. They wouldn't want to be followed. So far, Zenith established a colony world after all. Yes, for a few hundred years, but it didn't last. Some sort of natural disaster rendered it uninhabitable. Okay, so the descendants of Far Zenith escaped a dying planet, and now they want to claim Earth for themselves? Not their descendants. What? Not their descendants. It's them. The same ones who left Earth 1,000 years ago. You didn't know? How can they still be alive? They don't even look... What did they do to themselves? I believe it's a combination of pharmaceutical, cellular treatments, and technological implants. And you? Does that mean that you're... I'm not like them. I was made. On the way to Earth. On the ship. Они знава како доаѓале. I spent years studying in my training interface, also that I could serve my function. Access and control of the terraforming system. But why? What do the Zeniths want with it? When I discovered the Zero Dawn system had disseminated into its subcomponents, I thought my purpose was to fix it. But I don't think the Zeniths want that at all. I think they want to wipe Earth clean and start over. So the Zeniths want to exterminate life on Earth. Еве ја причата што е. That's what Gaia and I concluded too. But why? А што само него фатив тој муабетот, што рекоа дека биле многу стари, дека уште се истите луѓе што напуштиле земјата, што си отишле од тука. They didn't seem to care about a rejuvenated Earth, so I concluded that they must want a hard reboot of the system. Then they can redesign it to be exactly what they want. Mass extinction for their own comfort? Who thinks like that? Well, without their Gaia kernel, they'll have a hard time doing that. The Zeniths needed Elizabeth's gene print to access Zero Dawn facilities. So they made you. Trained you. And you went along with it? They told me I was born to interface with the Zero Dawn system. When we reached Earth, I pieced together what must have happened to Gaia and her subordinate functions. That's when I started to realize I wasn't meant to fix Gaia. That they must have made me so I could do what their remote extinction signal failed to do. Reboot Earth.
for their own benefit. So you know about the extinction signal? It was speculation, but the only logical conclusion why Gaia Не suddenly играм такви self-destructed работи, after Киш. operating efficiently for centuries. Gaia would have only Понекад undertaken such a Fortnite desperate со- course of action if it had detected a со threat to млади да life се on не шалиме и Earth толку. that was more dangerous than ceasing function altogether. I should have realized that she would also order the recreation of Elizabeth Sobek to rebuild her. Yeah, well, surprise. Како суптилно смислен за хумор имаат направено на Алој. Да посакаш да ја So упознаеш we're живо. dealing with the same Far Zenith people who once lived on Earth. What else do you know about them? They were some of the most affluent and powerful people on Earth. They controlled almost every major resource, every industry. Gerard commands them. He's the one who decided to set up a base. The others, Eric, Tilda, Verbena, they resent his authority over them, but in the end, they always do what he says. Eric. He's the one I fought back in the Hades Proving Lab. He enjoys hurting people. Yeah, I know. Какви бутчи имаат големи? You mentioned the Zenith set up a base here on Earth. Where is it? Off the coast, I think. Whenever I had to go on missions, I was transported Леле, можам inside само of a да spectrodrome. претпоставам I кај ќе couldn't одим see anything outside. причава дечки. But I Леле, did колку ми се играл. overhear the Zeniths talking about it once. They were discussing setting up a perimeter energy shield to repel the local fauna. I'm certain they have other security measures. Spectre patrols, machine lures. It must be impregnable. What's inside the base? Launch facilities so they can shuttle back and forth to their ship in orbit, plus infrastructure to gather materials and fabricate anything they need. Значи све што Are there има more таму, Zeniths than the ones you met? I'm not sure. I suppose there must be more of them in the base or back on the ship. For all I know, there could be more of them out in space, other survivors of the colony. You said the Zenith's colony in the Sirius system was destroyed. What happened? All I was ever told was that a natural disaster forced them to leave Sirius. I've speculated that it was an Сириус е планетата на која што они уствари имаат отидено cataclysmic seismic од event. земјата кога отишле. Maybe И even е the многу далеко. abnormally violent coronal mass ejection from Sirius A. The Корона. Zeniths never told Корона you the рече. details. They said the only thing that mattered was that they survived. First Earth, 1,000 years ago, and then Sirius. Guess they survived old age too. How did you escape the Zeniths? Матна ми оваа мощна е Before намерно да Hades не proved прави that, фора. I never thought I'd get away from them. Even if I were to run, I'd never survive on my own in the wilds. Then I saw you. And I thought that maybe you could help me. Да не им прават So диверзија, when бе. Zeniths pinpointed Eluthia's location in the biomedical research facility, I saw an opportunity. You said you saw an opportunity Елден да to ти кажам escape право and you сакам went да to играм. capture Стварно Luthia. сакам тоа да го играм, ама за тоа What треба did you посебен do мајндсет exactly? и момент. Исто и Whenever I сакам was на taken брзинка out да ја on a mission завршам to оваа recover a subordinate Сифу. function, А и Dying Light ми only one стои, of а the Dying Zeniths Light would go 10 ми with се me. свиѓа The one the rebels killed сетингот. Јас outside the сакам facility. такви Beta постнуклеарни. How did they bypass her shield? I'm looking into it. But you were talking about your escape? Well, when it was time to use the Zenith's transmitter to send Eluthia back to base, I also sent the encrypted transmission. Then I distracted Verbena long enough to seal myself in the ectogenic chamber, altering the facility's log so it appeared that there were only 236 containers. And the Gaia root kernel? I told them I could capture Eluthia faster if I had it with me, and they believed me. Нешто done. лаже. Нешто мути оваа. Немаше You толку said работи you да were ја поверувале да born on the направиле way се to тоа. Earth. In an artificial womb, I'm guessing? The Zeniths had an ectogenic chamber aboard the ship. An updated version of the one you found me in. It must have used a stored sample of Elizabeth's DNA. I doubt Elizabeth would have let them take her DNA. Do you know how they got it? That wasn't part of the archive I was allowed to access. You said you spent years studying in a training interface. Was this archive you mentioned part of that? But only the parts I was permitted to access. Aristotle and Aspasia, the avatars of the archive. Спазија и Would Аристотел. assign me learning modules and evaluate my progress. Wait, those names.
They were designed to be the virtual guides for the Apollo database. Before Ted Farrow purged it. Што има бе толку со Busy Грци have a овие copy. од герила So да it ги... still exists. And you got to learn from it. Only what was deemed pertinent to the mission. If I requested information outside of my parameters, my tutors would deny it. To have all that knowledge just out of reach must have been frustrating. Косата на Alright, Бета е I малце think као that's enough for прскана now. со лак, Do you want to come upstairs? за разлика од So оваа how на long- Алој. You know, your plan. How long before Gaius fabricated a machine army to defeat the Zeniths? How did you know? Optimal strategy, so? Well, I still have to get 2 more subordinate functions before Guy is powerful enough to absorb Hephaestus. What? You don't have Hephaestus already? Guy is still figuring out how to capture it. It's not confined to a single location. Of course not. You didn't even know who the Zeniths really are. You were supposed to be further along by now. Coming here was a mistake. They're gonna find me. They're gonna find this place and take me back. This was all for nothing. They're not going to find us. Guy is using Minerva to mask our location. What difference does it make? You're too far behind. We're never going to beat them. Everything. Everyone. They're gonna die. Hey, Паничен напад. calm down. Паничњак, You're паничњак. here now, right? So is there anything you can do to help? I have certain knowledge sets. And given Така, your сестра, state of диши, progress, диши. expertise you probably lack. Geoengineering, of course. Computer science, physics, biology, chemistry. Okay. Well, see if you can do something with that. Talk to Gaia. I'll check on you later. Вака напреко. Човеч. How'd it go? Her injury's not that bad, but I think she regrets coming here. Feeling might be mutual. I'll come back later and talk to her. See if I can learn Ќе anything. направи пиздари ова 100% некоја понатака. 100% дечки. Слушајте ми го зборот. Ова ќе ни направи некоја брљотина. Elusive silence weapon. And now there is another clone of Elizabeth here with us. But I can't let it distract me. I still have 2 more sub-functions to get. It's a little loud, Erend. Hey, Nothing some rest can't take. Are you okay? just... Fair Добро, enough. ајде. I should get back to... I'll keep an eye on. Okay. Дај да земе квестот од ова. Aloy, Hey, thought I'd, check in on how you're doing. you mean after meeting someone who looks exactly like you, but isn't you, down in the basement? Guess this must be even stranger for you than it is for us, huh? A little. Varl said she may be able to help us in our mission, though. Maybe. There is something I'd like to discuss. It's about the land gods. If you have time, that is. Ај, после. I need to get going. May the land bloom in your steps. Дечки, мислам дека сега е моментот за да го привршиме овој стрим. Ете, дечки, фала ви за сите што бевте тука со мене. Ја многу добро си поминав. Едно добри 3,5 сата гемање, кој знае од кога немам таков кеф направено. Фала ви на сите што направивте subscribe, лайк, коментар доле на видео. Ќе гледам да стримам пак повторно и тоа за брзо. А во секој случај имајте добра вечер, веќе е доцна, одморете малце, утре е нов ден. Ако има изгледи, и утре ќе стримаме. За така што добра ноќ, фала многу на Галерија и на PlayStation Macedonија за колекторството и за играва и уживајте и играјте добри. Чао дечки, добра ноќ.